Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте 103-та епизода, вонредна епизода Тешки мавити. Се надевам вечерва дека нема да ни го гасат интернетот. Вечерва, како што кажавме и вчера, со нас е повторно новинарскиот уметник Мирка Велиновска. Па така кажа, Мирка. Јас се согласувам со тоа. Мирка ни кажа вчера, пред да почне емисијата, рече дека знае да црта, ама најдобро слика со зборови. И јас се согласувам со тоа. Затоа и морам така да кажам. Денеска продолжуваме, ќе зараме вчера и ќе си фатиме на ново. Завршиме, јас си памтам, стигнавме до нултата точка, до појавата на Месија, како тече времето и како со која брзина се дешаваат настаните. Е, па ете, нултата точка ја пројдовме, тоа е исто како, како се вика, црна дупка. Нели? Колку идеш поблиску до Event Horizon, да, толку побрзо се вика тоа сингуларитет. Сингуларитет, да. Те усмукува и излагаш од другата страна непрепознатлив. Нов. И почнува новото време. Тоа е све во просторот на хаос. За да се роди нов свет, мора да пройде човекот низ чистилиште, односно низ хаос. Кога старото се урнало, а новото уште не се изградило. И тоа е многу турбулентен процес. Многу. Али брзината со која се дешава, еве, ни докажува и во денешниот миг. Она што било до пред 15 години незамисливо, или пред 20 години, демек, тоа е бетон, тоа е иднина, затоа е еден изворот и една е опцијата, нема друг избор. Кога гледаш, не пројдоа ни 20 години, пропад на проектот, еден е изворот. Е сега, слепци и перден на очи шо имаат, не можат ни да се освестат дека е тоа. Се деси. Знам 2008 како се собирале, Бранко ги собирал и е вака колеги и уз виски, ја слушавте лудава шо збори дека нема да го препознаеме светот. Па не го препознавте. 2007 година, кога излезе Путин на Мюнхенски собор, нели, и кога ја најави Русија дека станува активен играч и суперсила и више морате да сметате на тоа, шо праеше Милошовски на таа средба? Камерите го фатија. Милошовски трчаше по Меркел, сестра Меркел, да го фати, да го фати погледот. А овој тука стои, дава изјави. Јас едина у Македонија го пуштив неговиот говор. Од 12 точки, шо све ке направи Русија. И све по швајцарски саат испорач. Види го оружјево. У светот не можат ни американци да стигнат, ни ништо не може да стигнат. Еве сега го пуштија, овој, како се вика, авиони, бе, ја не ги знам тие. MS-34... Четврта генерација. Пета. Пета. Само не MS... 34, така мислам дека беше. Руски. Истребител. Не само суперсоничен, хиперсоничен, него и во космос иде. И сега е пуштен у оперативна работа, човече, веќе на функција, у функција е. Тој су 35. Не. Су 35, тој што изгледа. Добро, 47. Има и да. 47 е. Е. Да го видиш, нема да ти се поверува. И сега уште и изјава дада од Министерство за одбрана, а ако ги пуштите кластерите во Украина, да загадите и земјата и осиромашен уран, да, и кластери, и напалм, све што имаат, што е забрането,
Чекайте ги, како го, како им се вика, не циркон, остај. Сармат. Сармат и уште еден имаат. Има буре вестник и буре вестник. Вика, чекајте ги. Нема више разговор. Ма, тој тридент. Нема разговор. Добро, ги спомнам... Политичари како Милошовски, како Бранко Црвенковски. Тоа е шо не сме да тие се наши, така? Е сега... Не се наши. Наши. Се дело. Не се наши. Има... Не може наши. Како не успеа да... Така аспека е вооружување, во малце ме интересира, да продискутираме околу тоа, како една... Еден, така да речам, новинар, кој што ни својот... Труд, се труди да докаже дека е новинар, тврдеше дека Русија нема доволно микрочипови за да... Само кажи ми го кој е? Е, па... Васко Евтов, Васко Евтов. Васко Евтов е, како се вика, мултиталент. Појма нема од ништо, економски факултет има завршено и економија не знае добро. Она што е најинтересно, он тврдеше купува дека... други слушне што ги му кажат и иде го продава тоа за на глупаци. Во своите емисии он тврдеше дека Русија нема доволно чипови за ракетите. Знам, види. И дека технологијата и дека руската технологија е застарена пред за, да, западњачката, но никој до сега не направи анализа во Македонија или никој тоа него него перење ги ваделе. Да, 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 да. За ракети никој... да. Русија има доктрината, руската доктрина од Втора светска војна е по завршување на Втора светска војна, а и во текот на Втора светска војна е производство или најголема инвестиција у ракети, у артилерија. Артилерија конвенционална и ракетна артилерија. Заради тоа што Русија е огромен простор, да, кој што не може конвенционално вооружување, не може да го покрие тоа, да, и мора да имаат соодветна одбрана, а тоа значи да инвестираат у артилерија. Што е земја со единствена у светот е. Не само по територија, него по содржината на таа територија. Единствена е која може да биде само доволна, сама да постои на светот и од ништо, да, од никого да не зависи. Добро, третина од светот, така да. Па тоа сакам да ти кажам. 11 временски зони, да, сите видови на минерали, ретки, на све што има планетата Земја, сите се тука. Не им треба ништо да купуваат. Они, ниф им треба само интелект за тоа да го претвори во нова вредност. И во тоа се први. Ја не знам со колку луѓе сум се расправала, највише со американци. Абе, престанете да се фалите дека вие Холивуд сте го смислиле. Првиот филммейкер е евреин од Русија, Манделштајн. Првиот филм што е снимен, уште пред да постои све у Америка, од камери до ова, тука е снимен. Они не знаат со кој интелектуален потенцијал располага таа Русија. Таблицата на елементите Менделеев. Кој сакаш, не знам со кого, а вакцините у Русија се праени. Технологиите у Русија се праени. Музиката е у Русија. Ба да не зборам за литература, не сакам. Најкомплицирани дела се на Рахманинов, значи најкомплицирани за репродукција. Не е ни Бетовен, ни Моцарт, ни Вивалди, ни ништо тоа. Рахманинов има дела кои што се за ликовната уметност. Што мене ми е под Б, историја и историја на уметност. Па најголемите правци во 19 и 20 век не се од... Ван Гог е исклучок. Матис, овие... Конструктивизмот, новиот правец, што се појавува од 15-та до 20-та година, е од руските уметници. У време на... после Октомвриска револуција. Најголемиот уметник до денеска у светот кој најави појава на ново време е овој, како се вика, Казимир Малјавич.
неговата изложба 1937 година у Париз излага со две платна. Едно сосема бело и едно на бело платно црн квадрат. Крај на уметноста почнува ново време. Одново, ова све више пројде. Го најави, ете, тоа новиот вредносен систем. Оно што ние го знаеме денеска во модерна уметност. И ти се... На кого? Само на шупаци, као Васко Евтов, као Геро, као Фрчко, не проучи. Ништо не знаат. Што го зборат. Не, тоа не, е не. Најголемата трагедија. Нив им е до... Знаеш како што... читаат? Јас сум правил... Видеа кратки во кој што... Васко Евтов во рокот 3 минути се побива сами од себе си. Ама он само иде кај извор и овие му кажуваат некоја прича, углавно се фиксира на српски кажувачи, нели? Тито си го центрира, он такви работи гања и само запишува. Он ништо не прочитал сам. Не промислил, не го дајджестирал да види дали е точно, да не го проверил со други извори. Не! Тоа е проблем на приученост, на курсисти. Кој гањаат, да речеме, си го задоволуваат егото. Еве, ја бев на емисија, ме гледаа толку. Тоа не е, тоа се во исто време и манипулатори, а и незнајковци. Ние збориме за луѓе кои... Еве, као Симор Херш, ти сакаш, не се фајта он за да биде славен, него да зададе, да зададе удар на багабонти и да прими удари од нив, ама задоволен е зашо знае дека неговото ќе трае како сознание, а овие ќе ги нема. Тоа е разлика измеѓу манипулатор и измеѓу оној што, еве, сега ќе речам, што сака да го подучи нормалниот човек да не гледа слепо, да не гледа кај што го насочуваат. Обично тоа е, како се вика, ти го перат мозокот. Него да провери, да си го, да верува на својот здрав разум, да слушне разни варианти, да ги промисли тие и да го фати, да ја фати вистината, знаеш, оно што е најреално. Што се случува во Украина и во Русија, очигледно ќе биде она никогаш never ending, никогаш нема да заврши, туку ќе биде една континуирана криза или континуиран конфликт кој што ќе одговара на потребите на, да речам, па на претежно на капиталистичките општества. Ама нема више тоа. И јас мислам дека, моје мислење е дека ова ќе се држи како некоја, тој регион ќе се држи како некој буре барут и ќе биде закана во моментот кога некој ќе стане премногу моќен. За цело па на пример Европа, не зборам за Русија. На пример ако Европа почнува да станува многу помоќна од некои други центри, тогаш ќе се активира или ова Косово, или ќе се активира Украина, или Молдавија, или Транснистрија. Тоа мали се тоа точки за... За да правиш такви... Мали се, но доволно боли... за да предизвикаат, за да направат... Грешка сме. Како се вика? За да го дигнат знаменце, додека ќе стигнеме до нешто поголемо, ако не се повлечете. Грешка се. Оние нема таа позиција на геополитички и геостратешки, како се вика, потенцијал раскрсница од витално значење за големите проекти. Нема ни Транснистријата, нема ни Украина, ни не. Ова е последен обид. Знае, у Америка има многу глуп свет, ама има и група која е интелигентна и знаеше дека нивното време заминува. Сите индикатори со растот на Кина и од Русија од 2007 што наеднаш избувна, за нив беше јасен индикатор. Индија исто така, до кој степен стигна, да речеме, во врвот на медицината е, на нуклеарната медицина. Значи,
има генерација генијалци више произведено, значи не може да се играш више дрндупки. Иран е фасцинантен со своите универзитети. Знам дека професорот од Швајцарија на Миленко пријател, кога дојде после посетата на Иран, укалан и кажуваше, вика, ја бев шокиран. Доктор на науки. Вика, такви универзитети, со такви професори, со такви програми, ни цел Иран универзитетите ги прошат. Вика, срам ми е да кажам од кај сум дошол, од Швајцарија. Не можеме да се мериме со знаење. Таму е и по илјади години цивилизација, бре човече, која се градела од генерација на генерација, во различни услови. Јас не знам со кој го се расправав, викам, сите да отидеме со дипломи, што сме дипломирале, да идеме во било кој кинески универзитет, еве, најслабиот. Ниједен од нас на конкурс нема да пройде, нема да приеме. На приеме нема да биде примен. Не сме. Значи, ова се Украина, ниједно знаење. Ова се Украина го кажа во друг контекст. Моето мислење е дека ќе остане да тлее како конфликт или ќе остане како нестабилно подрачје, кое што ќе биде активирано ако има потреба да се уназади Европа. И мислам дека ова ќе се користи како, или во моментов се користи како дефокус за една многу поголема и по-невралгична точка. Која е та? Тоа е Еритреја, Судан, Египет. И таму мислам дека ќе биде следната многу голема војна. Дакви више проекти Америка нема снага да ги изнесе. Не, ама таму порано имаше мртви. Еритреја, Судан. И таму имаме. Знам што има. Али тоа се веќе Судан не е од сега. Знаеш колку време чепркаат таму американците? Не виде што све направија у, како се вика, у Етиопија со Еритреја, со, е, последниот случај, виде дека не им успе. Ама тоа беше... Египет не може да го пипнат затоа што Египет е под заштита и на Кина и на Русија. Епа тоа само да го кажа. Дали сваќаш, не е исто више. Египет ја финансираш и... Египет ја финансираш. Вагнер сега го праќа, сега Вагнер ќе биде главната помош на африканските држави, 40 држави, нели беа сега у Москва? Да, само ова сега да го кажам. Емата... Конфликтот Еритреја, Етиопија, Судан, или тоа што се случи на таа граница... А Судан го поделија прво американците. Да. Не, ова сега да го кажам. Као и Конго, и... Јас зборам за конфликтот кој што беше пред 2-3 години, кој што тогаш беше предизвикан, најверојатно или по согласно секоја анализа е поттикнат и финансиран од Египет. Бидејќи Египет има проблем со течението на Плав Нил. Затоа што овие нели стаја брана. Све тоа се решаваат, ја ти реков, овие две сили, затоа се важни. Затоа светот се сврти кон нив. Имаат начин преку дипломатија како да ги решаваат. Не може ништо од почнатите конфликти на Западот, не може ништо више да се опраи. Ја немаат таа сила. Прво, немаат воена сила. Пентагон не може да се опреми со регуларна армија, регрути. Порано ги ловеа од најниските социјални слоеви, нели, од расни причини. Им даваа по 3000 долари, на дрога ги навлекува, на не знам што, да идат да војуваат. Кога и тие слоеви на население одбива да учествува, да стане као украински војник, па ги видува, месо, ги видува за овако, од Виетнам, ги видува, одбиваат. Елеа, пета година, им го мерам времето. Пред 5 години Пентагон кажа дека не може да собере повеќе од 450.000 војска. Регрути. Еве го пета година уште помалку. Ти вика, од сите тие 450.000, 60.000 се тотално неупотребливи.
со која војска ќе се спротистави он, со хиперсонично оружје, со дроно и со не знам што, со подморници нуклеарни руски. Можно ли каде со што ќе војува? Со кое германеске го ставиш у униформа? Па го папаа два пати, трети пат нема. Не таму да нема мажи. Кој? Полјаци ќе гинат. Полјаците се најголеми пицајзли. Докажано. Како ги викаше Черчил? Тоа едино му го признам као изјава. Полска е хиена во Европа. Мршојадец, ама знаеш како? Двополен. Хиената е хермафродит. Да. Вика, има такво само чувство дека се над сите, нацистичко, расистичко за себе има, дека се кралска лоза некоја, супер луѓе, а вика, менталитетот унутре, она, како, низок вид на криминалци, знаеш, они у джепшо, джепароши. И стално се прават жртви на некого, а у ствари, првите концлогори, човече, 1926 година, ни уште Хитлер не седнал на ова, првите концлогори у Полска се изградени. Неслучајно. И еве ги до ден денеска. Имам едно прашање. Советскиот Сојуз, односно Русија, има повеќе од 1300 години историја. Америка има некогаш околу 200-300 години историја на постоење како држава. Советскиот Сојуз, односно тогашна Русија, во даден момент сваќа дека одржувањето на Варшавскиот пакт и на СССР како таков е неиздржливо. Затоа што повеќе трошоци им прави, повеќе... И на тоа што живее на милост. Така, и контролиран пат прави Русија. Контролиран пат за да има од каде да се одбие и да одскокне да продолжи понатаму. Дали Западот го има тој капацитет да го направи тоа? Затоа што и Кинези да се дигне од дното, да се одбие од некој дно, да направи некој контролиран пат и да продолжи понатаму. Со оваа генерација... Јас ти викам, додека не пројдат ни с вортексов, да излезат од другата страна. Не можат они. Они, апсолутно, да. Ништо, они се неупотребливи. Сега да им дадеш пушки, на кого сакаш? На французи, на германци, на чеси, на, не знам, на италјани. Сега ќе избегаат, ако треба, од таде Сибир, нема да земат оружје. Они се учени да живеат потрошачки, да не се грижат, да го пуштиш сега, да речеш нема увоз на брашно. Ти тврдам, барем еве за Англија ти тврдам, дека ќе изумрат, јадејќи од канти, нема да знае како се меси леп. Они се неоспособени, никој на село не бил. Слуги од Африка и од ова што иделе студентарија да берат јагоди да... Ама и тие заборавиле виш, со генерација. Не. Тоа што е дојдено од надвор, тоа знае да преживе. Ова нема појма. Знае дека може да иде у паб, да се начука, да се забавља, не знам, да се дрогира. Тоа знае. Не знае. Нема применливо знаење. Нема знаење што да речеме мајка ми, син ми, го натера на 5 години да меси леп и у фурна да го стави леп на кујна имавме, да го испече. На 5 години татко ми на тишлерска маса го стави со алатке, троножец, уште му го чувам, си го имаме дома, син ми направи троножец. Коза му купи за здраво млеко, не е да се вари, не е ништо, него станува детево, сабајле, кај козата, кај што ја чува, легнува под неа и под вимето си ја, нема чаша, нема ништо, која ќе го прими животот како што е. Немаш граници ти. Све можеш, значи, тоа е пословицата, нема не знам, нема не сакам, нема не можам. Сум веројел здрави прави, све ке можете, све ке знаете.
крај. Тоа на Запад го нема, додека не исчезне оваа генерација, упропастена и кај нас, и кај нив. Нема. Кај нас у Македонија, фала Богу, овие што живеат у маливе места, у селава, тие побрзо ќе се кренат, отколку ние овдека у Скопје што се занесуваме. Кога говориме више за... Веќе за Македонија. Што се случи овие изминати 30 години? Каде сгрешивме како народ? Дали сгрешивме како народ? Или пак картите кои што ни беа поделени, беа такви? Не, сгрешивме. И не можеше поинаку ова да испадне. Натерчавме на најнеспособни. Одма отидоа 37 партии да направат на 2000 на 2 милиони жители, односно на територија која у ширина и у дужина по 190 километри. Шо кој лудак може да издржи 36-37 партии? Сите тие повеќето станаа гранапчиња. Со Павле Трајанов, со кому ќе му прдне у колонијал ке седни, успиво, абе да направиме партија, ке си ги викне роднините и пријателите. И тие се 30 години. И тие прават коалиции. И уште забрануваат нови партии да дојдат, да им се даде шанса. Не знаеш дали ќе постојат, дали ќе издржат, меѓу тесна време е тоа, као ни си то поминуваш. Али од друг човечки материјал, овие еве ги остареа, исти глупаци останаа. И само се пазарат пред избори. Ти ќе ми даеш мене толку места у собрание и толку директорски места и у бордови вакви такви и ја ќе ти гласам тебе, тоа се коалициите. До ден денеска, 30 години. Народот го измамија измамници од најдолен тип. За да стигнеме до ова, да не знаеме, да ги читаме овие трагите на времето. Да не знаеш да ги видиш со своји очи. Да не можеш да препознаеш промена. Да си ги умртвиш инстинктите што ти кажува дека ова све, да ми простите, тешко срање. Затоа што нашата политичка елита, синовите, керките, внуците на онаа генерација што се бореше, си помислија дека ним им припаѓа Македонија. Дека они се елитата која треба да води. Иако беа дибеци, до тука бидува. Ни еден нормален човек од таму не излезе, од ниједна, значи, од овие постојни партии. Да одскокне да го видиме. Она што малку му беше дозволено на Груевски, тоа го видовме и затоа народот го долго го држеше, али он не порасна, не се одважи све од корен да исчисти таму околу него. Не знаеше да се избере како и никој од станатите да избере кадар кој ќе служи на народ, а не обратно. И ние, види, со пачаври имаме работа. Ја Мила Царовска, што можам да речам, освен дека е пачавра? Да препишува од дивиот Запад модели за осакатување на деца. Осакатување да не знаат у ствари што е образование. Само земи го концептот таму, препиши го, преведи го и тутни го у школу. Јас си поставив прашање. Бе, сакаше да ги спои историја и географија. И велам, која ќе биде прва лекција? Биг Бенг или ќе биде прва лекција, не знам, праисторија? Како ќе ги споиш? Ангелина Бербок, она Ли Страс, кого да ти кажам? Тој тип на кретени, космички кретени. Кај можеш ти да видиш? Борис Джонсон. Примерок на кретенизам, космички е.
сам се прогласи за свињата Пепа, па за Кермит, па за бог северниот бог на северниот ветер Борей. Нема нешто што дегенерик така функционира. Не знам како да ти кажам. Владе Милчин човек ли е? Он е дегенерик и плюс психопат. Ама сега Владе Милчин се е херој на опозицијата. А која е опозиција? Опозицијата во ликот на ВМРО-ДПМНЕ. Абе, не ме различа. Види, тоа се све идиоти исти. Владе Милчин да го пикнеш унутра, тоа е исто како Сорос фашистот унутра да ти седи. Владе Милчин е производ на... Владе Милчин е од болна семка, фамилијарна, со ментални болести и од мушка и од женска страна. Сваќате ли вие или не? Не живеете у 350 милионска Америка, у Македонија од 2 милиони, сите си ги знаеме потеклата, бе. Човекот е болен, ментално болен, неизлечиво болен. Вие не сте биле, две диска имаше у Скопје. Едно у Панорама и едно онаму. И у двете сум идала. Владе Милчин, 4 години, постар по генерација. Ја која бев прва година, он беше четврта. Само го гледавме како игра и ја тресе главата. Откачува. Разбираш? Паѓа у еуфорија и откачува. Болесник. Како го избра Сорос, него, да ја представува, да, како, отворено општество. Како го избра? По упадството на ција. Отпадот човечки е наш кадар. Тие ќе ги подигаме за да можат да служат. Тоа е рецептот. И сега глупиот Мицковски мисли дека ова копито, деген, психопат и социопат, он ќе му дава совети. И не само... А треба да биде у... Туки... У Демирхисар треба да лежи. И ти се со такви која имаш Лидија Димова. Лидија Димова, не? Сладжана преку Тасева. Не знам кој да ти ги спомињам. Геровски. Па, Геро мој вода е се. Вака да ти кажам. Геровски и Мајданот го повикуваше овде да ние да доживееме Мајдан. Геро не прати у Ирак да војуваме рамо до рамо со американците. Геро е исто умоболен тип. Он е искомплексиран исто, он е мало хитлерче, разбираш, од Ѓорче Петров. Со комплекси дека мајка му е селанка и не треба да признае дека му е мајка. И јас сум Ѓорче, ние немаме комплекси. Ама види, некој се раѓа и здрав, човеков е болен. Не бе од Ѓорче има комплекси, зошто не се? Па види, ти не си го видел, јас сум го видела. Кај што се срамел, мајка му, немој да се изненадиш, мајка ми носи прегача. Од собствена мајка, од собствена себе. Пази, можеш ли да замислиш со кое искомплексирано шилеже имаш работа? И да го видиш кога, со каква гордост, кога пишуваше, бе вчера наручек со овој амбасадор, мојот пријател амбасадор. Ти сваќаш ли која искомплексирана душа е има? Да е некој херојно ВМРО-ДПМНЕ, на пример. Одлично. Медиумите на ВМРО поддржани од ВМРО-ДПМНЕ го споделуваат, го шират, го цитираат. Некој го шират, па мене ми одговара побрзо со ВМРО-ДПМНЕ да стане исто што и СДСМ, односно болест. Не. Тоа ти е сериозна здравствена состојба и ќе се умреме. Миријана најческа е цитирана. Да. Така треба. Дај Боже да остваруваат педофилските предлози, да ги остваруваат на децата, да им ги такуваат фино, да си приберат све што е човечко ѓубре, сакаме у контейнер препознатлив дар. И да пишува. ВМРО-ДПМНЕ контейнер. Токсичен.
да си знае народот на следни избори, ни една од постојните партии, значи, да се шкртнат и да не се излага на избор. Ај да видам, нек си пунат кутии со кондури и со опинци, сами. Народот не смее да ги признае ни едни избори организирани од манијаци, од психопати, социопати, дегенерици, штракнати. Шо ке ми продава мене, бе? Вака се, сега ќе вадам ја. До овде ни дојде да слушаме дека македонците страдаат од пета колона. Не бе, еден грст изроди се тоа, или јас шо ги викав недопраени, неуспешен абортус. Тоа му е историската мисла на Горан Стефановски у Диво месо. Три сина, сите три различни, едниот навија за Хитлер, другиот за Бугарија, за Србија, најмалиот един и чист. Не. И која гледа се расправат дома за време на ручек, кој е управо, кој не е, и овој станува стариот и вика: каму среќа да ве издркав во клозет, отколку што ве оставив у живот. Тоа е и ова, што ти кажувам. Болештината излезе. Ја гледаме сите. Од сите заедно партии постојни, ни една нема да обстои. Ви подпишувам овде, нека си запишете и вие да ме прозивате ако не е така. Нема жива партија и во Европска унија од постојните да остане. Која се излага од црната дупка у другата страна, првите години у хаос, све побрзо се стабилизира, се градат темелите на другиот свет, со други вредности, све ова ќе сознае дека е мртво. Ја викам, нема новинари доволно да им јава дека се веќе мртви. Да сум на нивно место од сега би си фатила некоја парцела да си купам гроб, мада нема да можат да издржат у гробот. Кучиња ќе им мочаат или као у античко време ќе им ги откопуваат коските и ќе ги фрлаат. Тоа е клетвата на народот. Нема епитафиони да си пишуваат. Ке им го пишува народот што страдаше сите овие години. И го оставија без држава. Што се случи со новинарите? Бидејќи се поише новинари... Кои новинари? Или се повеќе луѓе кои што нели сакаат да бидат новинари се претворија во стативи за микрофон, а не во вистински новинари. Не бе, тоа се вите стенографи. Да, не, да. Стативи за микрофон поново. Имаше ли понуда ти, например, од Мицкоски да бидеш дел од неговиот тим? Или? Ја не сум го познавал. Знавал и не сум сакала да го познам. Од првиот, од првата негова појава ја сватив е дека е тоа мекотел. Дека нема рбет. Никогаш нити сум го обсервирала, нити ме интересирал. Тоа е вината и одговорноста на Груевски. Затоа што он со таа негова суета да него надмине некој, избра еден компромитиран слабак, желен за пари, само да му се насмее амерички амбасадор или Урсула ван дер Лајн, ке се помоча од радост и ке си стави слика у кабинет. Он е човек без срце, без душа, без храброст. Ја... И као евнух, и као слуга на Западот, не би му дала, како се вика, ни... Еве, као евнух од најнизок ранг да чисти клозети на газдата. Тоа е он. Води партија, апелира да,
да му даде македонскиот граѓанин глас на човек кој не се осмели од кога стана лидер да го изговори полно крвно и сите да го слушнеме со таква интонација за да можеме да му поверуваме, не изговорил македонски народ, бе. Не. Се користи со... Уште го признава она Стево Стоката, народот на Македонија. Еден од најглупите луѓе, освен овој Нано Ружик. Значи, ги имам стратифицирано кој се по глупоќа, бе. Интелигенција на идиот, на кретен имаат. Джордж Буш пре... е повисоко до 80, он, нели 80% му е капацитетот, не. Тоа IQ. Е. Ови, ако сте го слушале, Нано Ружин, сте го слушале. Ние сме патувале, джепароцот си го дававме, од Скопје у Белград да идеме кога полагаше Нано Ружин, амфитеатрите на факултетот за политички науки, амфитеатарот у Белград, беше пун. Као, знаеш, она, која купуваш карти на концерт, се собиравме, ние од Скопје, цел Белградски универзитет, да слушаш како одговара Нано Ружин, на памет. И погрешно памти. Разбираш, не може да изговори, професорот му вика, не, барем точно кажи шо. Тоа амбасадор беше кандидат за да стане председател на држава, човече. Сакаш да ти кажам каква тајфа Владе Милчин пушташе кај мене 1 мај, ајде, кумовите од Венчавка, Перо Арсовски глумецот, жена му, Министерство работеше за култура, сите кај мене доаѓаат Емил Рубин, на сликарот, како се викаше? Ај се, не знам. Друштво. Се собираше ги. Владе Милчин им дал задача, пошто сум била ја близка, нели, со власта, да го промовирам за министер за надворешни работи. На Бранко да идам или на Киро да идам, да му кажам... Да, не бе, Владе Милчин. Значи, сега психопатот што го знам од гимназија... Корубин. Корубин ништо не, молим те. Не, ја... за... Сликара шо не видам, сликара шо не видам. Тој е друг. Аха. Чемерски. Е, тој. Значи, он праќа тајфа на 1 мај. Да лобира за да кажам добар збор за да го стават. Па ја тогаш се испокарав со ние. Мене не ми се виде мајото. Викам, вие нормални ли сте? Ова ви го кажам, ова е историја. Ова све која ќе умрам, ја ќе излезе у книгите посмртни. Зошто, нели, историчар мора да има историска дистанца. Ама ви го кажувам да знаете со кој имаме работа. Тие немаат јасно перцепција за себе, дека се никој и ништо. Вие знаете ли дека Фрчковски е најнеписмениот уопште со диплома? Он знаеш како чита книги? Што ја знам. Влага, на полиците има книги, зима, која ќе му се свија по корица, ќе прочита три реда од прва страна, ќе сврти у средина и на крај и седнува, пишува текст. Исто таа школа е и Сашо Ордановски. Кого ја за уши го носев на факултет да полага испити, а работеше како новинар. Гласни се, хистерични се, мразат све што е македонско, пошто е инфериорно, и они се тие што треба да водат. И ти се остареа, исти такви се. Ти беше новинар и во времето кога Фрчковски
бараше, јавно апелираше НАТО да пушти бомбардери. Странска интервенција повикуваше да има во Македонија. Неговото шилеже, слугиче, фрфљо, Бранко Геровски, јавно викаше дека сакам Мајдан да се деси во Македонија. Славеше како шоудер ту шоудер со американците ке смиделе у Ирак, у војна, милион ирачани да исполумрат. И сега ВМРовеце и едниот, и другиот, и третиот. Дјунер Исмаил, го знаете, се сеќавате, филозоф. Он е филозоф, филозофски факултет има завршено. 2001-ва, шо изјави он? Шо ни објави он, како се вика новиот свет? Мека диктатура на либералната демократија. Секој човек од кучешар планинец, значи, од животно да почнеме, до мачка домашна, до човек што продаа на пазар, до, не знам, градежен работник, секој човек со здрав разум, која ќе ги слушне заедно во комбинација ваква, зборовите, мека диктатура на либерална демократија, ке рече, кој лудак ова го измисли? Е, Дјунар Исмаил. Дел од бандата на Владе Милчин и на Фршковски. И на Сашо Ордановски. Од тие луѓе, односно, од тие недопраени существа, кои татковците не ги издркале на време, и доктори не им направиле комплетен абортус да ги снема. Има една... Еве ги остареа и уште се во учипени кај вашиот пријател Мицковски, кај не знам кој ги води сега, СДСМ, пошто со болести не се занимавам, терминални. Паче, паче. Не знам, кој е тој, не знам. На кело одете. Дали е, мислам, добро, од тие, недопраени. Види, ако им се лидерите ништо во одело облечени, со други збори прдежи у одело, или пуфеш у одело, не знам што сакате, ако им е членството обожавател на смрдеја таква, не, у друштво на амеби, на парамециуми, на пантличари, дупелисци. Ја не можам да се ставам. Парамециуми, па има и камшикарчини. И има све, секакви има. Едноклеточни организми. Тие се, да. Амебички. Ште едно сврзно ткиво има помеѓу диагнозата на СДСМ и оваа денешта на ВМРО ДБМН, а та нередко се случува да ја заборавиме и ние како новинари, а тоа е она изјава на Мицковски на предвремените парламентарни избори, кога Мицковски на една пресконференција надвор пред штабот на ВМРО ДПМН е кажа дека од ова место сакам да поздравам еден голем патриот, еден голем македонец, неговото име Мицковски го изјавува, неговото име е, на моје прашање, бидејќи ме замоли кога ќе го каже оваа реченица да му го поставам прашањето на кого мислел. И му го постои прашањето. И ти по порачка примаш прашање. Не, тоа беше пред прес. Пред прес. Сега си дојдов скрив до крај. Да. Браво. И на тоа прашање кој му го, нели, кој му го поставив, вика, на кој патриот мислеше, на кој голем македонец мислеше, вели на Александар Верушевски. Да гасиме светло. Не, бе, ја будала шо дојдо. Абе, човек излези од таа слика. Не им давај шанса да продужат со овие шашми.
Само ни го продолжуваш патот на страдањето додека стигнеме до ова. Пред да продолжиш. Заврши ги. Пред да продолжиш со одговорот, само ја еве на сеќате му поречам. Немојте за ниједна од постојните партии у било која варијанта коалиција или самостојно да излагате и да гласате. Тоа е провала, односно обид до крај да не уништат. Ние двај чекаме да се собереме, да почнеме да живееме као нормален свет и нормална држава да изградиме, пак ќе губиме со Стојан Јандовци, со Павле Трајановци, со не знам кој таму, Чики Шана. Па сите ти идат на поклон прво на кале, се качуваат да добијат инструкции, бе. Никој од нив не го боли увоз за Македонија, нити македонски народ. На таму племија монголски од Бугарија и Грциве од Северна Африка, од кај дојдени. Ние со нив уште се расправаме. На нив не продаваат, не крчмат, као да е нивна прчија Македонија. Доста е веќе. Пред наши очи цел свет се освести, Африка се освести, Латинска Америка, цела Азија. Ние уште дремеме со сонот за Европа. Која Европа, бе? Кеја нема Европа. Еве, трета карта излезе веќе. Првата 2012-2013. Втората беше пред да почне ова конфликтот во Украина. Во Украина. Нацртани и јасно им беше ставено на знаење тоа од рускиот председател. Вие нема да ја препознаете више Европа. Вашите држави нема да бидат како што вие мислевте и сега мислите. Ке се вратите назад у 19. век, кога не беше Германија цела држава, нели? Него секоја од тие посебно. Нацртано излезе. На тие карти Македонија секогаш е цела. Турците дури извадија и рекоа, ние вие оставивме како империја која падна и си замина, вие оставивме на вас у Европа цела Македонија, од три дела. Вие ја распарчавте у Балканските војни. И ке ја вратите цела, како што беше, бидејќи таа е геополитичка раскрсница на Евроазија. Тој факт е цемент, не се менува, све тече, све се менува, меѓутоа геополитичките раскрсници и оние магнетните полиња кај што се градат духовните светилишта, се непроменливи. Можат континенти да се соединуваат, да се разединуваат. Центрите на гравитација, на енергија, не можеш со ништо да ги смениш. Турскиот министер за надворешни работи, Даватоглу, која дојде у парламентот македонски, јасно им го кажа и на заразата од СДСМ и на ВМРО, свестете се, Македонија има стратегиско значење. Морате да ја знаете геополитиката на просторот. Спија зева, пратениците. Не оти разбраа шо им кажува. Македонија е единствена геополитичка и геостратешка раскрсница и на небо, и на земја, и под земја, и како држава незината политичка елита не успеа за 30 и кусур години ни да го отвори коридорот исток-запад. Да, да, па раскрсница минимум 4 правци треба да има и овие нели опречните со се. Не успеа да ја отворат, да ја, значи Македонија беше во Југославија слепо црево, градена да функционира само исток, само север југ. Зашто? Затоа што ако стане ова, ти веќе имаш позиција на центар, а не на периферија, слепо црево. Е, кога и дошле од 1990 година на повеќе партиски систем, морони, кретени
идиоти, амеби, шкопеници да раководат, што добивме ние како македонци? Добивме на волку мал простор со огромно значење геополитичко и геостратешко, два атентати на два председатели од Македонија. Во светот сврти ги историјеве да видиш како е можно у толку тесно време 30 години. Два атентати од кои едниот го преживеа, ама му го рокнаа планот, бидејќи само Кироглигоров беше интелектуално способен, он читаше. Он чита, ја пошто многу пати сум разговарала со него, он беше способен да гледа напред до 200 години. Да ги предвидува настаните како ќе идат тековите. Али феноменално ја знаеше историјата. И он едини направи стратегија за Македонија за надворешната политика нејзина и како ќе се гради. А тоа е на раскрсница. А раскрсницата треба да биде секогаш функционална, управувана од супер полицаец домашен, кој ќе го навигира, контролира сообраќајот, за да не крахира еден крак, еден патен правец, друг, пошто тоа е свет трговија, движење, соработка на континенти. И он ја, како ја нарече, еквидистанца. Политика. Не е поблиску со еден правец, помалку со... Не, ти само насочуваш колку секунди ќе трае црвено, зелено, светло, направ... во кој правец се насочува јаки струења, све тоа да балансираш. Тоа е тешка позиција, но затоа е и многу благопријатна за развој и за растеж. Има една теорија дека секој пат кога се ради тој коридор 8 почнува војна. Па, види. Дали се балкански војни, дали е прва светска, дали втора светска војна? Самите не од надвор, нормално дека сакаат да останеме слепо црево. Неупотреблива точка за Евроазија. Сакаат да го блокираат проектот патот на свилата по Медитеран, да. Нормално. И гледаш, Грција го сторнираше, Бугарија го сторнираше и македонскиве муфљузи на власт и у опозиција исто така. Останавме без газ, останавме без иднина, зашо нашиот еден избор е да го доживееме Црпко Заев, Радмила Шекеринска, профукњача од рангот на Викторија Нуланд, нацифашисти од прв ред, сите, они, не знам дали си знаел ти, и Медлин Олбрајт, пошто од Чешка, и ова Викторија Нуланд, и Кристија од Канада, министеркава за надворешни работи, и она премиерката на Финска, и Доналд Туск, Олаф Шолц, Вандерлейн, сите дедовците или татковците им биле офицери на СС. И уопште не знам со кого да разговараш, да речеш, овие се обожаватели, овие нашиве космички кретени, сите се колнат у Запад. Не у Запад, у фашистички, нацифашистички Запад. Овде да ја подсечеш Шекеринска, Владе Милчин, Црпко Заев, сите се колнеа, заклетва даваа на удавос на на овој бе, на Сорос. Камера ги гледавме како му се колнат на верност и дека ќе испунуваат неговите наредби. Ти сваќаш ли што ми се дешава нас? Имаш едно лично прашање. Само за да ги однесеш на плоштад, прво да пројдат партизанска 1000 пати сум рекла. Партизанска 11 километри сум ги мерала.
од Ѓорче у марш ни стопли зец, ни скопијани македонци од цела Македонија да дојдат у два реда, да фрлаат лепешки на нив, да плјукаат, катран да истураат, со пердови да ги дуваш, со гомнарици да ги прскаш, да пројдат и до плоштад и таму главните, со нозете нагоре као дуче, главите надоле, надоле од, на споменикот на Александар Македонски да ги ставиш. Коридор 8 сега почва да се прави. И коридор 10. Ке се прави, кој ти реков, кој ќе стане чудно важна, мислам, кој ќе почне да се да ја гледаме функцијата на тој пат на свилата. Пошто се среди Пакистан, Индија, бар, значи коридорот, Иран, Среден Исток, све тоа, нели? Сега Медитеранот источен, мора да си го зафати. Работа, ке те замолам и за коментар, дали примети дека после средбата, дали имаа континуирани пресконференции, дека кинези биле во надзорот за Бехтел и Јенка. За Бехтел и Јенка, кој што ќе оградат коридор 10 и коридор 8, биле кинези и тоа значило криминални средства, криминални пари, или тоа значило, тоа значило инхерентно дека има корупција, затоа што кинези ја воделе фирмата за надзор. Мицковски имаше посет од кинескиот амбасадор, после неколку дена од почнувањето на тие пресконференции и веќе приказната за Кина. Такви пресконференции повеќе нема. Да, види. Од пакличара што моментално излегла 2 сантиметри од шупакот на Америчка амбасада, после си се влага у природниот простор, таму кај што си е, у чмарот, таму си седи он. Он треба да види цел свет како се сменил, па после да иде да трча и да бацуе руки и да вика, извини шефе, што ти врти, свртив грб. Ја морам да ти признам нешто предходно. Не, ама... Минатата емисија, кога правевме интервју, се закачивме токму околу профилот на Христијан Мицковски. Од таа дистанца денес, морам да ти признам дека беше управо. Како и за многу други работи, ама морам да ти го признам јавно. Не, озде га јавно, има да ми нацрташ, да ми напишеш орден чедно, ке речеш беше управо, орден за... Извини, дома ке си го носам, на зид ке си го обесам, да си знам, јас си собирам такви ордени. Ке направиме инфо, може. Еве, болек. Имаше едно лично... Прашање за вас, а тоа е... За Мирк. За Мирк. Па, за тебе и за позади дечко од Режи. Не верувам дека дечкото од Режи го познава Миленко Неделковски. Прашањето беше зашто и каде ја расипавте калимерата со Миленко. Без оговарање не може. Не, прашањето беше од гледач. Ја вака ќе ти кажам. Ја имам една мана карактерна. Најавувам као судија на фудбалско игралиште. Еден жут картон, два жути картони, третиот следува црвен аут. Ја сум многу сурова, на никого, никогаш не сум му простила елакво предаство од не лично. Она, кај што ќе видиш, да. Со најдобри другарки. Со најдобри пријатели. Само вака правам. Крст, без никакво жалење, до крај на живот, избришано сеќавање. Јас на Миленко и на Бобан, со кој многу добро се разбиравме, немаше големи разлики меѓу нас, освен што они беа запалени ВМРовци, а ја не сум била никогаш запалена ни СДСМовка, ни ВМРовка. У политичари ти реков, не се заљубувам. Ги посматрам како суштества кои или се корисни за Македонија, или не се. Тоа ми било мене заштита. Меѓутоа, околу тие политички кругови секогаш зуеле, еве, Кобајаги пријатели, сум ги мислела пријатели, кои у ствари ја ровареле Македонија.
сите сум ги шкртнала до еден. Безмилосно. Не се осврнувам. Разбираш, кога ќе избришеш една страница. Тоа се мои грешки, не сум ги видела на време. До дубината на душата не сум им стигнала. Фино се препрале. Но моментот кога ќе ја видам целата слика, као мозаик, кој ќе го намести. Дејствата кои ќе им ги видиш на купче, тебе јасно ти е дека ова било, е тоа се тие лјангари, еден мал процент што ги викаат пета колона, за сите играат, профит им е важен, статус им е важен, бизнис им е важен. Кога не им е важно, си ги забораваат своите предци, своите фамилии. Е тоа се деси со ова, со нив двајца. Добиле задачи. И тоа ги убедував дека за тоа ги праќаат и ги викаат. На кафе ги викаат, на ручек ги викаат, на кубански цигари ги викаат, на пијачки. И ти кој ќе почнеш да прифаќаш. Ја, као постара и поискусна, сум им кажувала. Првиот пат, кога политичар, амбасадар, амбасадор или не знам кој таму, ке те викне за джабен, без никаква причина, на кафе, на ручек, на вечера, никако да не прифатиш. Или ако прифатиш, секогаш со тебе сведок и ке поставиш правила на игра. А ако си у кафана, нема да дозволиш да ти купат кафе, а каму ли вечера, него ти ке платиш за да бидеш домакин, да ја контролираш масата, да видиш со кој намери те викнал. Да не се продадеш, да не си поласкаш као геро, е, мојот пријател, амбасадор, тој ме викна на ручек и у колумни го пишуе. Тоа се вика подкупе. Мојата кавга, еве на гледача да му одговориме, не беше кавга. Ја само им реков, два жути ви дадов, ова е црвен, нема веќе. Мирка, затоа што они доаѓале уствари да пијат кафе со мене, затоа што Мицковски барал да стапи у контакт, а јас сите контакти од околни места што ми доаѓа, сум ги шиканирал, не идам. Нема да ме сними мене никој таму како влагам. За утре да пишуваат дека ете и не ја купија. Они тоа си го дозволија, ја станав и реков, овде нашето завршува. Толку нити сум се карала, нити сум викала, ни ништо. Само да го искоментираме ова кога станува збор околу принципи и стоење на принципи. Ние, добро ја знаеш нашата идеја, како редакција била, да поддржиме една политичка опција која што сме мислеле дека ќе ја смени она, како, не знам кога да ја кажа веќе, она зараза која што, нели, СДСМ, Зоран Заев, Верушевски, таа екипа ја дори, диагноза. Сме мислеле дека поддржувањето на таа политичка опција и на тој председател на таа политичка опција, дека може да ја направи таа замена или да направи, да ја излечи, да речам, таа дијагноза, и сме се држеле на тоа. Дури еве сега пред малку ти признав дека беше во право кога збореше дека не сум баш до крај, не сум ги видел работите, и мислам и затоа ја ти признав. Но кога ги видовме работите сами, кога ги увидовме работите сами, како што? Да. Работите сами. И кога Мицковски, у кој што сме мислеле дека заслужил поддршка медиумска, за да ја отстрани оваа дијагноза, практично после неколку недели по завршувањето на локалните избори, ја добивме првата информација дека седнале заедно на ручек со Зоран Заев. Зоран Заев, да. Да видиме, гангстери, и кога, криминалци, силеджи, заедно ќе седат, нема да седат со... И имаш уште 2-3 средби после тоа, за кој што уште тој период ги знаевме. И кога се соочивме или кога почнав јас отворено да зборувам дека не верувам повеќе во Мицковски или во ВМРО ДПМН, тогаш, знае Милош како беше ситуацијата, ми се јави нешто да ми се објаснува, да ми се понаша. Е, тоа е првиот знак кога почнува да се пантличарата, сега да се обиде да
да те направи тебе пантличара. Да, излегало да, да. Од шупакот и сега може ли да ме развереш, бе, човече? Тешко ми е. Сваќа, абе да. Сите трикови им ги знаеме. У првите 10 минути од разговорот беше тешко ми е, мораш да ме разбереш. За после тие 10 минути да поминеме на ситуација со, нели, со сите зборови. Како ги вика, конвенционални, неконвенционални реченици. Неконвенционално оружје било употребено. Да. И од тогаш почнува... Урадиум или кластер? Не, ој беше со збогатен. Со збогатен урадиум. Зависи од категоријата. Па јас сум од Ѓорче, нели? Од тој момент натака, почнува нас да не брендираат или се обидуваат да ни ставаат етикети. Ние сме биле предавници што не сме го поддржувале. Ние сме биле предавници што сме му објавували. Ми се јавува пред некој ден на петарда и ми вика, зашто толку, вика, многу го напаѓаш Христијан? Викам, зато што е бандит. Не, он прво добил наредба да иде да те смилостиви, абе... Дружи се малку со женски, ќе ти покажат какви трикови све се користат за ова, бе. Ќе ти објаснам. Ти ми се јавува, многу го напаѓаш Христијан, треба да намаш. Како, викам, да намалам? Кога има криминал, има криминал. Или има, или нема. Кога има бандитизам, или го објаваш бандитизмот, или не го објаваш бандитизмот. Кога има предавство, или го објаваш, или не го објаваш. Не може тоа малце да го напаѓам. Како тоа треба? Мислам, знае ли он што значи треба да намалиш? Тоа е полунаредба. Тоа е полунаредба и билантна закана. Да. Ако не намалиш, тогаш треба ние да превземеме посилни мерки против тебе. Тоа ти порачува. Да, да, да. Ама они сите знаат кај сум, нека дојдат. Аби, види, пак ќе ти речам. Кукавица умира 1000 пати на ден. Пошто стравот му е голев, сите они знаат што ги чека. Секој е војнја на телефон убива. Поеднаш. Да. Сајдам човеков заедно. Еднаш ке дојде времето. Питање е како ќе си заминеш од овај свет? Ја... Колку пати сум била на суд со Стојан Надов, затоа што сум го предашала страшно, 3-4 пати ме суди, ме тужи, платјам за него, нели тоа пенали, пошто не го признам, задржете ми плата и готово. Ја пак знам како да заработам. Пораката моја до него беше, и тогаш кога ми го прати во Лондон, 96-та година, Шапурич. Имаше тоа златен лакац, уште иде. Фрфљо. И Гордана Стошич. Беа у Лондон. Ги купил ВАР и ПИС институтот да бидат модератори на трибина во организација на Бугарија и Грција, кај што ќе се расправа за Македонија. А ја таму дописник. Со сите акредитации. И идам, го гледам, Фрфљо си ја донел и жена му, му уплатиле 3 недели престој у Лондон за трибинава и Гордана Стошич. И мене во тој момент ме свикува Шапурич у Holiday Inn хотелот во Лондон. И викам, шо си дошел овде, по кој повод? Ме прати Стојан Андов да ти го дадам ова. Гледам плик, у плик од 12.000 и 500 или 700 марки. Шо ова? Ова ми го прати Стојан да ти го дадам како награда. Му го фрлив ова пликот. Директно на Стојан му се јавувам. Ој вика, немој да дигаш фрка и на Гордана Стошич и дадоа и на Геровски. И му уплатил. По колку? На Гордана 8700 долари, на овој 8000, не знам, 400 или колку било, а мене демек најлеке. Ја дигање телефонот, прво на на Киро Глигоров.
мајка шајка, ја не знам да застанам. Како што зборувам, така зборувам. И се дерам. И овој го вика Стојан Андов. И Стојан Андов, ама види, ја тоа награда, стварно многу труд, многу издржавте. Ти викам, нормален ли си бе? А пашиште едно, па си ни пратил пратеник бе, да ми дава подкуп и да ме уснимат агенти, како зима. Па мајка шајка, не само што сум ги пишала, и што сум го напишала, и што сум ги кажала на кого друг дале, да мора да ги вратат, мора и Гордана и овој да вратат, ме прогласи ова пижлево од Ѓорче Петров, фрфљо еден, ме прогласи за црвен агент на Киро Глигоров, како демек сум до... Па ти бре подкуп јавно примаш за што да модерираш антимакедонска, антидржавна програма на бугарите и грците у сред Лондон. Па им ја растурив, не може да ја одржат. И таму. И како нема да те мразат? Ке те мразат, ама ќе им ставиш до знаење дека секој... А таа вечер заврши фуболница, мислам, чирке ми пукнеше. Можеш ли ти така да замислиш, бе, не? Пратеник да прифати, да биде поштар, да донесе подкуп? Пратеници, министри, подпредседатели. Европски представник у авион со мене седнат намерно. Кој баше од нас. Ама ова сега е масовна појава. Масовна појава, Мирка. Да му отворам врата да стигне до Бранко Црвенковски, а мене од сделката нешто за автобуска фирма да отвореле белгијанци. Мене 10% ми дале. Мрш, бе, у сред авион. Се враќам од Брисел, е овакво копито ќе ти става. Можеме да замислиме само колку такви сделки поминале. Па поминале. И за тоа е ваква држава. Да се курваш. Разбираш? Ако немаш совест, ако немаш чувство за самосвест, за самопочит. Ако не си свесен што значи да си новинар. Ти мислиш Симор Херш на 82 години требало другачије да делуваш, јави на цел свет. Сад, гуниш ти. Он знае дека ќе умре еднаш. Ама ќе умре со чест, бе. Како новинар, името ќе му сјае, као е ова што ти викам, историски маркер, као на Сноуден, као на Асанж. Како мислат они? Новинар која дава заклетва дека ќе стане, као исто као доктор која дава Хипократова. Ако ја треба да го лажам мојот народ за ја да профитирам или да станам не знам што, тоа сум ја пета колона. Ја сум квислинг, ја сум предавник. Не може никој друг да биде, ја сум само новинар. Тоа се, они тие лекции, они се курваат, не знам, подобар, покултурен збор од ова не можам. Кога си пачавра, ти си пачавра. И ке ти го турат, и ке ти низ гъз ке ти излага, и низ црева, низ уста ке ти излага. Ти не си више човек. Ти си диво месо. Разбираш? Никакво диво месо, или си бр, или си ГМО. Живина, генетски модифицирана. Немаш човечки свойства, немаш срам, немаш чувство за дигнитет, немаш љубов за оние кои те растеле, кои давале младост за себе, животот го жртвувале, неодживеани животи под земја легнале, борејки се за да има Македонија. Да ги спомнеме, Нигнијату затвор прави македонци. Од осудени од кенгурски суд. Не прашуваат многу често, не прашуваат Мирка. Јаде ченто компанија. Не, не, само за еден ченто сега да кажа. За 27 април, за установбранителите сега да кажа. Дигна за тоа и... Од тие... Соросоидни бројлери. Од тие дегенерици. Од тој Владе Милчин. И компанија негова.
космички кретени, лудаци, психопати и социопати. Ја ти кажувам диагноза точна за нив. Они немаат никаква човечко чувство. Они се дегенерици. Дегенерик, ти реков, е загаден, отруен, гангрена има. Внатре душата му е црна. Од нив не чекај ништо. Нивдите деца се казнети. Фатвата, клетвата, фатумот ќе го носат со генерации. Како што Владе Милчин го носи од татко му. Па и од мајка му. Не само он, и брат му е болен. Сите! У 2-милионска Македонија нема некој што не се знаеме. Поготово у оваа скопска интелектуална кобајаги средина. Нема кој не се знаеме. Си знаеме и дедовци и прадедовци. Си знаеме сојот. Кој не одгледувал си знаеме. Е, кој не одгледувал, такви сме и. Од мали, ако те одгледува саглам фамилија со вредност, вредностен систем кој почива на традиции, на генерации пред тоа, не можеш да бидеш болен. У умот, нити у душа, нити у срце. Болни се оние кои ги одгледувале, ете, умоболни, психопати, растурени семејства, неосознаени, баба и наша Шекеринска да ти била бограофилка, ја кај да знам. Како може Геро да се осетја дека е американец и западњак, кога е гребло, неупотребливо гребло? Он може да биде само мало ликсурце. Кога сум го гледала тоа ликсурце, како се гордее што го викнал на ручек некој службеник од амбасада, што се вика амбасадор. У Македонија не доаѓале саглам амбасадори. Доаѓале најдолно качество, пошто таква и била позицијата, вредноста, оценета у Америка. И он, прва реченица у секој текст, вчера бев на ручек со мојот пријател и сите му се на него пријатели од Западот. За да може да скокне, во Македонија треба да се случи Мајдан, значи да влезе у војна, да си ја уништи државата, пуч да се напре, кој може да каже? Он, Кабрамов, Елеонора Карамфиловска, која однови на Рупулс, отиде се омажи за оној портпарол на Пентаган, на НАТО тогаш, Редклиф, кој на Еребино килибарната лисица ја раководеше, се омажи со него, отиде се врати у Пентагон и се врати у Македонија да ја организира шарената револуција. Седевме у кала, мислам дека беше и Миленко, Кабрам, она, ја, и викам, ти со цел памет бе, Киро Глигоров те направи амбасадор у Албанија, негов советник стана. И дојде овдека сега да ја организираш револуција. Мора до 26 јули ние да ја изведеме. Мора, ја за тоа сум дојдена. Тоа ѓубре од наши новинарски редови. Им се тоа ѓубре. И на оној свет, у 2-3 книги ќе ја спомням. Како предавник со тапија, клетвата на незиниот порот, на незинато семејство мора да падне. За тоа што го изведувала. Такви изроди. Еве ти ги. Дјунер Исмел го трнавме. Мека диктатура на либерална демократија 2001. Фрчковски директно трипати упати јавен апел до НАТО да воено да интервенира во Македонија за да го собери Груевски.
2014. Gero povика во Македонија да организираме за Украина и во Македонија пуч, Мајдан. Повик, која се деси втората војна во Ирак, рамо до рамо со САД македонската армија да оди. Повик јавен од Геровски. Срџан Керим се сеќавате? Да. Најпознатиот и најдобриот, он е одличен дипломат, али расипан човек, корумпиран човек, човек без чувства и без морални вредности. Е сега, он најмалку 10 години се обидуваше да протури, затоа лобираше, платен лобист, лобираше дека Македонија не треба да се заснова на газ, ефтин, на такви енергенти, нормално, од Русија и од ОДА, него треба да купува течен газ од Соединетите, кој е 10 пати поскап. Не ни од Емиратите. Од САД исклучиво. Бев сведок кога со Мијалков ние седевме на кафич, во кафич са бајле кафе, пиевме со Миленко, до Кала, тука, сокачето слепо, кај шо е, седиме, пиеме кафе, овие од Ќоше, од таа страна, значи, на Ленинова, стојат на ограда подпрени двајца дивеци и му се јавуваат на Миленко да дојде, он иде кај Мијалков, а во исто време Керим ми се јавува по мобилен мене додека седам. Ми ја истроши батеријата. Лигавење како жена му бара да идам на гости, ке ми направила пита, како не знам што. Човече, возрасен човек, со искуство, да се обидува, добиле и двајцата задачи да не врбуваат нешто. Оној таму 45 минути седи со Мијалков, стои, разговарат, а овој ме, 2 сати, ми го потроши телефонот и кажувам. Бескрајно. Важно, они добиле, веројатно тоа, за тоа се платја, нели? Ама не платја. Се Керим, например, активиран како советник во Кемицковски. Одлично. Кажи му на Мицковски да појача. Ма не имаме што да му кажа. Еве, тука му кажуваме. Ја за него ти кажувам. Во време на војна, Срџан Керим, неовластен од никого, напиша и објави non-paper како со грците треба да капитулираме пред нив. Non-paper, бре, човече. Документ у архиви стои сега. Од тој копук. Е сега. Владе Милчин, Срџан Керим, Денко Малевски, Фрчковски, сите они имаат план и имаат план до сега, само немаат успех, сакаат Македонија да направат Соросленд на Давос, да, на светски поредок. Они се тие. Ами им помек да Сорос у Тирана сега. Кај се го изнаплака. 100 години има човек, он уште не умира. Го хранат со, кој знае со што го хранат? Тие се, гледаш, и Кисинџер и он, сите се тие од истиот, од истата сорта. Имаше едно прашање исто од гледачите до вас. Имаше едно прашање од гледачите до тебе, Мирка, извини. Имаше прашање за тоа дали актуелните политички елити и ВМРО и СДСМ се плашат од уставобранителите од 27-ми април. Па нормално дека се плашат. Не е само од нив унутра. Од нивните деца ќе се плашат. Од нивните... Па мора да се плашат. Тоа се поколенија.
ако некое дете расти сега без татко, затоа што татко му е у затвор, затоа што ја бранел и ја сакал Македонија, тоа дете со шо расте? Ја не сум пораснала као фашист, сум пораснала како дете на партизани борци, антифашисти. Моето дете е исто така воспитувано. Како мислиш дека ќе бидат од болни? Значи, прашањето кој те одгледува е многу важно. До 7 години кој те одгледува? Од каков сој си? Не дали си од богат сој, аристократски или од селански? Дали си од чести човечки материјал или не? Тој те насочува. Уште не немаат демократија. Кирано, деко неколку десетици наврати од деко емисија зборима, а јас сум пишувал, за темата на лидерските средби, тие беа во серија 2-3 лидерски средби, пред времените парламентарни избори, 2020 година, кога на маса беше ставено, дали на маса беше ставена предлог да се ослободат сите уставобранители за возврат Христијан да прифати гласање на двојазични лични карти и да се договорат за изградбата на клиничкиот центар. На првата лидерска средба во Кастево Пендаровски, Мицкоски го одбил предлогот да се ослободат уставо... Кај Стево Стоката, го одби Христијан тој предлог со образложение кој што правилника му е мисли, мене ми се важни две лица, тоа едниот е Димитар Димовски и другиот е Дејан некој. Не знам, и едниот и другиот кој си... Ова е напишано, ова го знаат и дел од уставобранителите и ние до ден денес немаме добиено демант на ова, нова информација. Може ли да ти предложам ја тебе нешто? Како новинар, на новинар. Се додека ги третираме за живи и постојни, им правиме услуга. Прво, после ова, ке го употребам Народниот збор, пиздарија, што ја направија со Македонија, во Нивице или Преспански или не знам како, договор. Прво тие се делегитимирани. Го направија, тоа е дива лига. Никој не им дал. Значи, ако си свесен дека Македонија, суверенитетот на Македонија не извира од партиите, туку суверенот на Македонија е народот. Ако си свесен за тоа, овие имаат, веќе се жигосани, значи жигосани се историски, неизбришливо. Знаеш она, печат им е уграден у рука дека се предавници и ниједна нивна одлука политичка ни дома, ни надвор нема правно дејство, секогаш ќе биде оспорена дека е тоа криминал. И они сите ќе завршат како што ти реков. Или ќе им се додели 300 до 1000 години затвор, символично, у историја да биде запишано, 1000 години се осудени на затвор. Тоа значи, нивни сите поколенија после нив, ако уопште постојат, сите со тој жик ќе живеат. Нема таква одлука која ќе пройде. Кога не пройдоа, двата извештај на Метију Нимиц после оваа свињарија преспанска, на сите треба да им е јасно зашто го нема знамето на НАТО и знамето на Македонија, нити некој ја споминја, освен Симор Херш сега у цинично изданије што ги спомна. Еднаш Македонија беше обвинета дека велешките хакери ја собориле Хилари Клинтон, па хакер Карлсон отиде... Такер Карлсон отиде у Вашингтон да ја побара амбасадата македонска да види
од која земја такви хакери имало способни да ја уништат, имаше прилог на телевизија. И вториот пат сега, Симор Харш вика, види, ако не е Америка, а Украина сигурно не е, онда е дефинитивно Македонија. Изведувач на бомбардирањето. И тоа отиде вирално по цел свет. Шо сакаш уште поише? Да се вратам на она. Тие што се у затвор, осудени од кенгурскиот суд на Катица, не знам да, да не знам дали е уопште. Не, не е што не е добра, него не знам дали е 40%, не знам добра, со која мерна единица. Не знам, и тие двете мојри што и служеа таму, фати ме, пушти ме шо беа тие. Правосудство слепо, нели, вагата над нив. Они, тие се, како да ти кажам, профукњачи, баталиги, работава дека македонци што си ја бранат уставната позиција на земјата, седат у затвор, тоа нема да се плати малку. Тоа не се платја. Тоа ќе го почувствува и Мицковски, ќе го почувствува и секој. Не, знаеш, планетата е тркалезна, ама све помалку точки има и помалку джунгли, каже што може да се скрие. Типчиња као Црпко, као Шекеринска, да... и Америка не е више, не знам, толку сигурна. Ако беше сигурна, Бранко сега ќе седеше на Флорида, кај шо има вила. Ама, знаеш како, многу лесно сега се стига до секој од нив. Нема сега мајци да пројдат. Еве, децава нека им седат таму. Ама не може. Ја ба сакам да го искоментираме, Мирка. Тоа, не сакам пре... не сакам премногу внимание да обрнувам на овие луѓе, ама морам да... Мора... Сакам, сакам твој коментар, знаеш од која причина. Ние сме... Наше ставови кажуваме јавно, грешките си ги признаваме јавно, ама се држиме до еден единствен принцип на уредувачка политика, е тоа промакедонска или македонска уредувачка политика и антибандитска. И без разлика за кој станува збор, нема да имаме ние тука никаква задршка или цензура. И кога ние почнавме сега, мене тоа ме иритира највеќе, може би, кај дел од оние поддржувачи, кој што, за кој што убаво кажа, се заљубуваат, а не ја гледаат шумата од дрвот. И сега за нас велат... Наивност на почеток, ама ако ова трае 30 години... Да. Колку глуп треба да си, да си наивен? Ова сакам за нас како новинари, бидејќи сите сме тројца новинари овдека на емисија. Сега сме ние, зашто ние не сме збореле за предавниците, сме збореле за христијан. Или за ВМРО да помене. Кои се предавници? Ама ако овој, ама ако овој ги им овозможува на овие да владеат, тогаш што овој што е? Вакле. Има еден јавен и еден таен предавник, дали? Ги изврка како он предавниците. Побара казнување. Поведе дело против нив? Не. Не, не. Е па, он шо е тогаш? Кој не се одлази? Прво ја јавно прашувам, еве него го прашувам, без да праќа галази и курири да ми кажуваат. Кога ти се шкопени јајцата, бе, човек? Како можеш да се наредиш? Барем речи, јас сум трансгендер. Или сум копито. Или сум патличара. Лидер на партија која бара подршка од македонскиот суверен, нема храброст да го именува суверенот како што му е името. Да. Се помирува да. Со тоа непостојна држава да. Од криминален договор, дива лига, криминалци на Балканот што го создале под патронат Амерички, да ми го преименува, да ми го одземе името, идентитетот, постоењето, историјата, да ми краде артефакти неограничено, да служам за мајтап, јер ординарен кретен,
Глуперда. Како црпко, кој самиот се прогласува за ексепшнал по умот на дегенерик од типот на Обама, тие да имаат вредност и тие да имаат право на легалитет да учествуваат на избори, треба да си луд, не наивен. Луд, као да си избегал од Демир Хисар. Ја затоа ви кажувам, не постои оправдание за овие злоствари. Тоа ти е исто како Грција со Велика Британија и Америка што направија геноцид врз македонците во Егејска Македонија. Малку им беше свент со напалм ги гореа, напалм бомби фрлаа бе. Ја сега да им дам право и уште да ми седат да ми зборат за Европска Унија, за нацифашистичка градба. И тоа ни било наш единствен избор и една опција. И уште со таа мантра да го лажат народот. Ова ѓубре човечко мора да иде у депонија, дали се вика Вардариште, не знам како се ве, Дрисла. И тоа, ова е нуклеарен отпад. Ако не го изгориш до корен, со генерацији уште може да произведува вакви срања. Која држава може да го издржи ова? Кој народ може ова да го издржи? Како што му цел свет пукна филм, еве, гледај ја Франција на што личи, гледај што се дешава у Перу, гледај у Етиопија што се деси, гледај у Судан сега што... Буквално сегде, Хаити човече се разбуди. Руски и кинески знамења веат по цела планета. Јасно им е на сите, само ние тука уште ке им даваме шанси да се опраат дегенерици и квислинци, психопати, социопати. Нема шанса веќе тоа бе. Тоа се вика, од корен нив ќе ги искорнеме, ќе дератизираме дезинсекција, дезинфекција на почва, на ум, на образование, све ќе се менја. Али за тоа не ми требат ни политичари, ни политички партии. Се свикува Асном. Асном го свикува суверенот. Суверенот е македонскиот народ, граѓаните што живеат тука. Од местни заедници, од села, од мала, бираш најздрав, пошто сите се знаат, нели? Најпоштен, најздраворазумски, најцврст карактер, со право да ги застапува интересите на тоа мало или таа местна заедница или тоа. Тие се делегатите. Тие делегати влагаат у сала, у собрание или каде се, ке ги свикаш, како што беа и на првиот Асном, ке ги свикаш и представници од Егејска Македонија, од Пиринска Македонија, од албанскиот дел таму, Пустец. Значи, Вардарска се подразбира, тоа е, значи, од целата територија на Македонија со право на делегат да ги застапуваат интересите на државата Македонија и народот на Македонија, македонскиот народ. И сите граѓани што живеат овде. Догумина не знаат, тоа беше направено 27 април. Знам дека беше, ама немаше критична маса, партиите беа у Менгер... Со нивните лидерства, јајце, ама види, која, прво ќе ти утврда цена. Тие што те прават слуга, изметјар, или роб, или шкопеник, евнух, тие прво ти утврдуваат точка на топење. Тоа е психолошка операција. Која ќе ти го утврди карактерот, дека малку само да ти подвикнат, ти подмочуваш од страх, он веќе знае дека тебе ефтино ќе те купи и ќе те продат. Второто што го прае, те отворено те повикува да се корумпираш за да може да те држи за јајца. Ти дава да крадеш, однатре, од надвор,
собираш ти пари, ама он се почесто ти се јавува шоферот на амбасадата ти, ти вика, види, се сегаш ние тогаш ти дадовме сега за ова, треба тоа да го одработиш. Ако многу лаеш, или ке те скинеме, ке те лавне помрачина, или ке мораш, како Љупчо Георгиевски, како средно богат бизнисмен, како што сам се опишуваше, у време додека владе, да те повикуват на, знаеш, она, на секси средба. Фонков, види, сега не ни требаш надвор да се ландраш со Снешка, сега ќе се вратиш и тука ќе подровариш, ќе ги викнеш на саслушање твоите слуги на кои си им давал помалку да украдат, да ги подсетиш дека може утре да им дојдат на врата агенти други, ако не одработат оваа работа, гнасна оваа работа. Тоа е шемата по која, ја пошто сум прошла, Америка ме викнала, мислејки дека ќе ме купи, јас и побарав, како новинар, да пројдам курс на ЦИЕ. Не за друго, него за да видам како ова све и во Англија, и во... Значи, во Америка, во Англија, и кога бев гостин на... Како изгледа курс на ЦИЕ? Е, сега ќе ти кажам, на Хелмут Кол, на Хелмут Кол, канцеларот која му бев на гости, значи, сегде по две недели, три недели. Толку траат тие курсеви. И во БНД сум била, да, особено ми беше кејф, пошто директно канцеларот ме спроведе кај шефот на БНД да ми отвори документи, сакав да знам кој од нашиве колеги соработува. И таму, нели, за... Таму дознав за Чомовски. Ја јавно сум го кажувала тоа, нема шо. За сите има папирологија. За пиже од вечер. Сите се запишани, бе. Разбираш ли? Чип со работник, БНД. Абе, види, у ЦИА вака, седиш, како те тестираат, од кој материјал си, дали може да те купат, зашто да те употребат. Има ваква. Ти пушта кадар од 15 минути, црно-бел, го режира Холивуд нормално, кадарот за да види колку можеш, колку си способен брзо да перцепираш и што перцепираш за да можеш као новинар да речеме да, да раскажеш као приказна. Која ќе биде во интерес на, на режисерот и сценаристот. И ние сме седнати новинари од цела планета, сите на маса е вака единечна, со папир и ти го пуштат кадарот. 15 минути трае клипот, црно-бел, од Нјујорк, у време на Rush Hour, на она кога е шпицот, на шпицот, кој има пауза. И ти пуштат у фон музика. Све е тоа феноменално изработено и имаш прво тотал, како гледаш рулја од народ, фацички, не знам што одат, па пуштат топотот на чекорите, знаеш, да, све погласно и погласно, па у фон ти е музика, па све колку поише паузата побрзо трае, овие све поише брзаат, нели, шо излегле на пауза, на Пета Авенија, не знам каде, и све погласна музика. После одма нагло намалува, успорува и почнува да идат зумирање на фаци. Значи, од цела фигура и група до чекорење како одат и како топотат, и сега иде на фаци. Зумира. Црнец, белец, јапонец, насмејани, загрижени, испотени, вакви, дебели, слаби, све. Тоа завршува и кадарот иде успорено
и доле пуштаат една плава цртана пеперутка, како да не. Се пала светлата и сега вика напишете што забележавте, што ви остави впечаток. И тука те реагираат. Дали имаш представа на тотал, све да си видел и све си перцепирал и ке го запишеш, на што ти се фокусирал тебе погледот и како мозокот ти го процесира, кој си тип. И сите што се залепија дека најголем впечаток им оставила пеперуцката, тоа ти на тестот пишува. Кандидатов уопште не е способен да гледа рационално, него Вол Дизни пролетале, тоа им оставило впечаток. Најлесен... Они се за конзумирање пропаганда. Не се најлесен се да го... Е. Оние што се залепиле само на слушниве детали, дали силно чука, дали успорено до ова, дека можат да забележат детали сврзани не со обсервација на, како се вика, надлабинските мозочни процесори, оние што гледаат тродимензионално, него она дали е, дали барабанот чукал, или кондурата тропала, или ова, тоа се периферни забелешки, може да речеме временска прогноза евентуално да читаат или сообраќајна несреќа која има двајца мртви. Управо ова... че да се деси сообраќај. Све. У најредката категорија, ја пак ќе ти кажам, имаше значи и од Европа, и од Африка, и од Азија, и од Латинска Америка. Бре, све што беше од запад, све е кретенасто. Све што дојде од Африка, кој немаат ни абер од Холивуд, ни студентаријата или новинари идни или не знам што, сите ја гледаат без никакво перде сликата. Дека сакаш да ги наведеш на погрешни трагови, за да не видат дека фактички се работи за снимка на сегмент од 15 минути на Пета Авенија во време на пауза. Значи, да не фантазираш дека е нешто. Дека не била важна сликата што е прилагана, него да видат колку ти гледаш, дали можат да ти најдат употребна вредност. Значи, ти, у ствари, си на испит за да видат дали од тебе може да направат стенографист за нивни интереси. А не дали ти гледаш слика. Сите гледаат иста слика. Дека у време на најгуст сообраќај, у време на пауза, кога идат на јадење и не знам што, ти у ствари сакаш да мислиме дека ние сме главните што одлучува. Не, ти сакаш да ни утврдиш цена на коштање. Дали сме добри за да бидеме ваши агентчиња слуги или не сме. И кога видоа дека е тоа, ама мене ме подготвуваше за ова. За ова разговарав, фала му на Бога што го познавав. И Бог да го прости си отиде. Михајло Пасху, психолог, лекар, државна болница, која му кажа дека ти да мога да го правам, да знаеш, вика, дека ќе психолог мора да знае. Ги знаеше триковите. И он ме подготви. Да знаеш дека ќе утврдуваат дали си јака психички, да не можат да те манипулираат. Тоа се тестови и он, ако не ми го кажеш, ја подготвен на отидов. И вечно ќе му бидам благодарен. Зато што ова истото се потврди и у Скотланд Јард. Истото БНД, само БНД
Канцеларов не ми даде мене да ме тестира, него ова е моја пријателка, сега ќе ја кажеш се што се. Ја барав да видам кој се работува со БНДК. Од новинарските пера, не ме интересира политичарите, знам какви курви се. Сакав да знам со кој колеги имам ја работа. Добро, ма тој феномен на врховизот... Ние така го детектиравме тука у тешки муабети, кај што истите кои што му служа на Белград, сега му служат на Берлин, на Брисел, на Вашингтон, на Софија. Значи, они само си барат газда. Тоа се луѓе кои што сакаат да бидат на ланец. Кои што сакаат газдата да им даде да јадат. Они се кучиња. Што се? Види, ама кастрати кучиња. И мачки и кучиња, нели ги кастрираат? Да. Син ми, мачки си чува, не сакаше да... улична мачка зема, од бебенце ја одгледа, вика, мамо, ја вакцинирав и ја пуштив, неам срце, да ја, женска мачка, ке си раѓа. Значи, треба да има, пази, тоа се вика свест да имаш, одговорност да имаш, чувство да имаш. Дали, овие се копаци. Дека да направи на кратка пауза. Пошто не гледаш, идеме на кратка пауза 5 минути, ве оставивме 2 сати. Сега имате шанса да идете да земете чипс, сок, кафе, да идете до ВЦ. Се враќаме. Да. Се враќаме за 5-6 минути за да. Проблемот е ние да идеме ВЦ. Они можат да идат и дотрае мисија. Откај знаеш ме брате? Па затоа што мене мисија. Па ти кажи за тебе што збори за нив. Јас сум искрен. Може има по тенком бабуле. Еве гледаш ја. Јас сум не, тоа си е природна состојба. Јас си издржувам. Ти ако не издржуваш, иди, трчни. Никој не те стиска пауза. А пошто ќе се раќаме за 5 минути. Молим те ја додека не ги
Тоа тешки муавет и продолжува второ полувреме од трета епизода. Стои трета епизода тешки муавет и трета сезона. Продолжуваме со муаветот онаму каде што застанавме. Мичо сака да нафрли као джајч. Една ваква, ама Мичо, мора да констатираме дека... ти оста... Какви си ирджи и си учат, брат? Одма ти го стаја надимак. Ами јас им реков, и китот има најголем божок, ама слабо го... Джаве се, не се правдај. Ај, после со листа, кажи го ти. Вага се, имаш една анкета, која што ги попари сите актуелни македонски политичари. Анкетата ја правеше NDI. NDI или не знам кој. Да. Анкета на која што Груевски имаше највисок рейтинг на доверба од сите македонски политичари. После која актуелни, анкета... Актуелни политичари. После која анкета Мицкоски кажа дека ако се врати Груевски во Македонија, ќе го апси. Затоа што секој што се угреши со предзаклад морал да одговори. Тоа се зборувате на Мицкоски. Човеков. Водач на партија. Колку мозок има? Две келии му работат као на црпко. Он ке го апси Груевски. Он дали знае? Значи, мора да е многу глуп. Не, дефинитивно. И он има штампана диплома. Он не може да има. Па лепи ви дека со брзкија долу диплома, то татко... Имено, 90% од нашата елита, затоа не кеше да иде да прифати евалуација, што ја нудеше Груевски. Груевски не е случајно на рейтинг листа и тоа американци да ја... И тоа му бегаше со доста рейтинг, не со 1-2%. Затоа што... Дечките со криви дипломи, со фалсификати, не може да имаат функционален мозок, тие не разбираат ништо. А иначе за апсењето овој што ќе го организирал, која ќе стапнал во Македонија, може, како да дека... Со джамче да му го бриши, тоа со зелено джамче, од пивска флаша. Не, ова е некако резедаста, темно зелено. Знаеш колку е тоа глупо? Поготово што лузери, како што се американците, со ова анкета, у ствари сакаат да го купат Груевски, затоа што Груевски има статус не на бегалец, него на извлечен од потенцијално апсење од страна на ЦИА во Македонија, за негова ликвидација, извлечен од Македонија, од руско-кинеска операција со се целата документација со статус на заштитен сведок пред Обединети нации, односно Советот за безбедност, за дејствата што ги праеше ЦИА и Америка преку амбасадата за спинување на државни удари, на обоени револуции, на распад на Македонија, на декомпонирање на Македонија, со што ќе заврши конечно Букурештанскиот незаконит, правно, неоправдан, значи нема статус на правен документ, Букурештанскиот договор. Така е распарчена Македонија. Они сакаат оваа точка геополитичка, геостратегичка, која припаѓа на Евроазија да ја снема. И нив сега ова им требало не за да го да ја спасат Македонија, него да го направат Груевски, ете, најпопуларен е, значи, еве ке ти даеме играт на суетата него. Врати се таму, нас да ни служиш. Пошто Груевски не е многу евроазиски тип, него западно размислува, демек таму да идеш. Ама Груевски знае дека него не го извлече Америка, него го извлекоа овие, до сега не беше да биде жив. Кој го извлече? Затоа што уште се шпекулира, се говори... Кој ќе ви каже? Ви кажа вчера. Валјда тоа го запамтивте. Кога излезе
пред да влезе на Сан Петерсбург самитот, на лидери, ручаше со Путин и со Кисинџер. Планот му беше прикажан за соработка, за мултиполарност и како Македонија во тој правец на појава на патиштата на Свила, како проекти, Македонија ќе си го завземе своето геополитичко, геостратешко стратешко место на малата врата на Евроазија. Големата е, нели, Турција. Македонија е малата врата. И во артичко време Македонија беше раскртница север-југ. Вија Игнација идеше по неа. Значи, тоа се, затоа ви кажував, геополитика на просторот е фикс. Таман да се спојат сите континенти, пак геополитичките точки ќе останат исти. Не можеш да ја поместиш погоре, подоле, лево или десно. Таа е каде што е. Фикс. Тоа е космички закон. Дозволи прво таа позиција, кога тогаш, пошто Обединети нации овака у овој формат нема да постојат, како што и Лигата на народите пропадна, нова композиција на меѓународна градба, инфраструктура или архитектура се раѓа. Не може више Совет за безбедност да биде представен асиметрично. Три држави западни и две евроазијски. Нема ја, нема Африка, не е представена Латинска Америка, нема. Ти фактички не си рамномерно застапен. Една милиарда се бели западњаци, див запад, другото све е од друга раса, друга култура, друга култура. И таа не е никаде представена. Не може Латинска Америка со две огромни држави како Аргентина и Бразил да нема представник. А три джуджиња вандалски, англосаксонски да бидат представени, па они да ставале вето. Не може. Тоа е јасно. Добро. И сега тој Груевски таму у Унгарија е заштитен како никој друг. Главен сведок да биде за тоа што се правило на Балканот во круг на Македонија. И овие морони, не знам, не ова пантличара у ВМРО на чело, мисли дека он ќе го апси, као овие од ХАК шо апсат, ќе го апсат Путин и он овде ќе апси. Па нема да стигне бре да излезе од зградата на партијата. Кога не, го, не е да го апсат. Нема да му... Он преки суд ке доживе. И тоа од македонски народ. Каде ке бега? И црпко мисли дека ќе избега. Нема да избега. Со се фамилија ќе го снема. Физички. Јер не ти треба гнилеш. Не ти треба стаорци овде каде ти ја загадат почвата. Секој треба да си знае. Значи, ке си ја повторам мојата историска мисла. Ова цинично го зборам. Сите сте мртви, само нема кој да ви јави. Како и овие у Европска комисија, фон дер Лајн, не знам кој се... Сите се мртви. Не, пази, они мислат дека се живи. Не се. Кога ќе ги изгубат позициите и снагата, нема да може ни у паб да отиде она свињата Пепа. Ќе го скршат од мање пијани англичани. Нема никој од нив да куртули. После оваа анкета се интензивира разговорите и средбите помеѓу Мицкоски и Заев. Чеки, само... И се промовираше идејата за формирање на заедничка влада помеѓу ВМРО и СДС. Само пред да почне, кој повеќе се плаши од враќањето на Груевски?
Мицкоски или Заев? Само пред да одговори само Мирка за гледачите, благодарам на донациите, на стримов, шерувајте емисијава, кликајте лайкови за што повеќе да ја видат. Иако и до сега има голема гледаност. Повели Мирка, извини. Ја одма ке ти предложам. Следниот пат, шо има ние сега по компјутер и по интернет и да разговарам? Ке се качиме на автобус и ке си направиме тура низ македонските села и градови, ке си ги фатиме по области. И има плоштатчиња, има пазарче, фено залапај микрофонот или мегафонот, со народ ке си обштиме, ке си кажеме што маки имаме, што треба да се направи, нека снимаат и непријатели, и агенти, што сакат нека пуштаат. Ние ке си го завршуваме. Па да. Ја барем 2001-ва, две тури со аутобуси направив по Македонија и собрав подписи со обклада со британскиот амбасадар. У Мечо седевме, немаеш ти за 7 дена да собереш 200.000. Ја ти кажувам, ќе соберам. У сите градови на СДСМ локални телевизии и на ВМРовски локални, и на радио. Фино го предизвикав Тодор Петров, нели, као блокирач, и ВМРО беше блокатор на своето членство, им кажувало да не излага. Да? И собрав подписите, успеавме 270.000 подписи да се поднесат. Фино, јас си го напишав тоа. Му реков на британецов, сега има овде све фино да признаеш, дека си го попил, не знаеш како размишляме ние. Тоа е акција. Јас сум за. Асиметрична. Да. Еден човек може таков факлс да им направи, да они не се свесни. А група, се качам на тезга, секој е пазарче, ке седнеш, ке им објасниш на луѓето. И кога ќе падне команда, нема излагање на избори. Таман три поколенија ВМРовци да сте. Не, ова не е ВМРО. Ова е ѓубре, имплантирано, генетски модифицирано. Нема никој од нив да има право да представува еден македонец, а не цела Македонија. Сите кои ќе ги развалиш, после тоа ќе разговараме. На кого му е поише страф од враќањето на Гриевски у Македонија? На Заев, на Мицкоски, на Таче? Ја не знам, ти реков, овие Таче, Маче, не ги познам и не сум заинтересен. Ако е за Заев, ја ти кажав, Заев е нешто како Зеленски. Да. Не знам дали е на кокаин навлечен, али дека е навлечен на ЦИА, е. Меѓутоа, он е толку глуп, не знам со кого да го споредам, со Ли Страс, веројатно, бившата министерка за надворешни работи на Велика Британија. Со стана премиерка. 40 дена, колко... Не, немаше ни 40 дена. Која не знаеше шо е Црно море, шо е Балтичко. Мислам, Аналина Траст, ова, како се вика, Аналина Бербок, која не знае шо е 360 степе. Полачиња да ја на ту сред амбасада. Така, мислам, не знаеш, од глуп по глуп, по глупоча ги бират, ти кажав, на ЦИА програмата беше тоа. Човечки отпад ни треба нас. Тие да станат политички лидери, партиски лидери, дипломати, тие што не знаат ни страни на светот, што не знаат кралицата англиска дали е родена во Египет или во Бразил, што мислат дека е Азија најголем град на светот, што мислат дека Венеција е главен град на Париз, како ти од нив очекуваш нешто друго да бидат? Шокиран беше Кристофер Хил како ме тестираше дали знам географија, дали сум знаела каде се наоѓа Камерун.
Он таму бил амбасадор, ја после дознав. И ја му кажувам каде, од каде знаеш. Па човек, бе, викам, татко ми, уште пред школа, ни купи детска енциклопедија у боја знамињата на државите на светот и главните градови. Ние на памет од деца ги знаевме. И ја го прашав, си извинувам, викам тебе да те прашам. Пошто, како сум можела да знам каде е Камерун? Викам, извини, знаеш да ти кажам, кој беше Дак Хамаршалд, си слушнал? Не. Генерален секретар на Обединети нации. Го убивте вие, бе. На пат за Африка му го гаѓавте авионот над Конго. Знаеш ли ти кој е Патрис Лумумба? Не знаеш. Е, ја ке ти кажам. Знаеш ли ти, викам, дека 59-та година во Македонија беше гостин у Танц. Си чул, викам ти за него? Викам, не знам кој е тој. Па у Танц е човек од Бурма кој беше највисок представник, односно секретар на Обединети нации. Значи, пази, дошол амбасадор, викам, вас ве тестираат ли пред да се слетате негде да представуваат? Ја викам, како дете, 59-та година, од таа страна на Партизанска, кај што е офицерска зграда, таму го видов у Танц. Он не знае кој е. Народом Сиханок, кралот на Тајланд, беше у Македонија. Не знае кој е. И ти сега такво копито ќе го ставиш у цивилизирана земја, кај што деца, ние деца од наше образование, ние сме знаеле кој се и главни градови, и председатели, и знамиња, они не знаат ништо. И Груевски за сите овие сега што постојат е Ајнштајн. Груевски е образован бе човек. Чита, барем ја него, која ми барал книги кои ќе му дам, знам дека ги читал. И ги читај, ке ме викне да разговараме, а никојаш не сме, он не може да ме поднесе мене. Ја критички сум го масакрирала, портрет му правев. Никогаш не може да ми заборај, затоа што ја му ги гледав грешките, не е злонамерно. Него мислев дека треба да се опре, со што се окружува, со кои луѓе. Има една христијанска душа, ја не сум христијанска душа. Жаловита, да не им пресуде, греота, ја не опростувам. Ти кажа, вак, цак со сатар, бришам и готово. Немам милост, јер такви ѓубриња немаат милост. Глеш дека сака глата да му е чопна. Уште не вратен. А он нема да се врати додека не заврши случајот. Русија и Кина што го плетат околу Западов. За сите злостори што ги правија, меѓу кои и Македонија, и во Македонија. Он за тоа е заштитен сведок. Затоа со цела документација пред носот на ција го извадија надвор. А не за друго. Груевски нема од што да се плаши. Треба овие предавници у неговата околина да се плашат. Зашо нивните имиња кој ќе светнат, нема да биде Груевски да ги обвини, ќе ги обвинат тие што го извадија за сведок. Тие држави ќе ги обвинат овие слуги. Имаше едно прашање баш во оваа насока. Да не мислат дека ќе се спасат. Пред емисијата, значи тоа... Повикав и на Инфомакс и кај мене на Фейсбук да поставуваат прашања. Дали ќе има Нинбешки процес втор дел? Да, да, имаше Мирка еден список. Нинбешки така се викаше. Да. Да. Ова ќе биде на ента степен качено. Ова ќе биде планетарна судница за извршени злосторства против човештвото од страна на дивиот запад, англосаксонски запад, каков сакаш. На сето ова ѓубре, фашистичко, неонацистичко, заради што в трето полувреме на светска војна гледаме на наши очи.
Ова све бара комплетна длабинска хигиенска операција. Ја го викав пролетно чистење, знаеш, доматинките, јорганите која ги вадат и килимите и чергите, да, све и све што е кршотина, све што е изфлекано, све на купче, у кеси, у депонија се носи да се гори. Не може другачије, пошто ова се темелни промени. Значи, темелни светски промени на наши очи видовте. За неколку дена, неколку сати, како геостратегијата се смени. Нема више у дубина, у ширина, у висина, у длабочина. Русија, Кина го зафатија просторот, Индија со нив, Индонезија со нив, све што е голема држава, што опфаќа и човештво, и ресурси, по сите континенти, тргна више. Имаш шака јада на дегенерици, неспособни самите да преживеат, немаат земјите нивни се без ресурси, не знаат што е земјоделие, не знаат како се произведува, не знаат. Они живеат од потрошачки менталитет и крадење пари. И крадење ресурси на други држави. Од тоа не бидува ништо. Веќе е завршена таа. Наши домашни ве како ќе завршат? Е, вака. Као што ти реков, како завршат? Ајбе, пуштате си, имате снимки еден куп. Како заврши Втора светска војна пред Нирнберг? Кога по Париз, по улиците на цела Европа, по улице, фино избричени, главите облечени у тие сиви затворенички роби, со врзани раце, со наведнати глави, ни шпалир од плјукања, мања со камења, псуења, све живо така пройде. Така ќе пройдат и овде. Како пройдаа лјоти вчевци, овие од НДХ, како пројаѓа? Ви кажав, татко ми се врати со пуна ратна спрема на уапсен усташ као трофеј од сафари. Вика, и куни имавме, пуни торби куни, пари нели има фашистички, ама вика, кога го пројдовме Винковци, знаевме дека не важат и низ возот ги фрлавме, знаеш, онако летки. Тоа е од, како се вика, одишката што ја добиваш за жртвите, за другари што си гледал како ти гинат, за низ травмите што си прошол, а ние со сестра ми ги преживувавме заедно, што немаше психијатри, поствоените синдроми на своите родители, вриштат у сон, им се враќаат слики на убиени другари, на запалени села, на уништени семејства. Цело детство ни пройде нас така. И знам дека ние секоја година татко ми на планини ја носеше мајка ми и нас да вика, да го извади тоа, да, знаеш, да се дестресира. Немаше психијатри, немаше друго. Нонстоп бевме у движење на патувања за да може да се нормализираш после тој шок, тој воен шок. Така да тоа не се лесни ситуации. Овие овдека мислат дека ние ќе им простиме за секое моје минутче неспиење и стрес. Имам енергија барем 10 души да свиткам. Со огромно задоволство. Ич да не зажалам. Ја нема да идам у пекол. Они го правеле пеколот на нас, живите овде. 270.000 работници беа оставени без работа од
програмот на Бранко Црвенковски праен за приватизација по урнекот на Америка, првобитна акумулација. Кретено тоа знаеше да направи. Ни една книга нема прочитано. Мислеше дека е пачавра Македонија, обштествениот имот, може секој да го собере за себе. И неговата банда, директорска, си го собра бесплатно. А ги остави работниците, кои се собственици на тој имот, дел од народот, народен имот, у кој улагала цела држава, ги остави на улица, бре. Цели семејства се растурија, децата се проституираа, ги мразеа своите родители што немаат пари да им дадат за да излезат на кафе, да не може да се школуваат. Што пола Македонија заврши у екзил да им слугува, да им работи на западни фирми, ги обездоми тие деца. Затоа што родителите биле немоќни, децата ги презираа своите родители што се немоќни да им обезбедат достоен живот. И кој бара милос? Приватизацијата беше најголем... Па еве го! Најголем... социолошки пропаст на држава, да. Бранко Црвенковски. Приватизација, ова мене ми го има кажано, јас сум го запишала, сум го коментирала. По модел на првобитна приватизација, ја му викам, по дивиот запад. Ти ги пуштиш кочиите, пука еден и вика, ова се све парцели слободни, индијанци сме ги укокале, кој прв ке дојде, ке водне знаменце и тоа е негово. Тоа е Бранко, гангстер. Неписмен, идиот, гангстер. Нема прочитано една книга у живот. Сум го кажувала и вас тоа. Прв пат побара книги од мене и Илјо Илјовски, жив сведок. Сега имам време, не сум на власт, дај ми, направи ми избор што да читам. Он исто како и Оливера Трајковска, кога ја ги новинарка. Дунстер! Она има теорија дека новинарот нема време сега да чита, ке чита некој негов незин колега и рекол, кој ти дам у пензија, ке имам време за читање. Ја гледам, си викам, колку кели и мозочни работат на ова дропија. Да не знае дека она што си испуштил од младост, да, за да растеш, знаеш, интелектуално, да осознаваш, ти мислиш дека кој ти идеш у пензија, се тоа ќе постигнеш да го прочиташ, да го разбереш, да го процесуираш и да го користиш. Тоа само ти реков. Дебили такви, тие категории, недопраени. Кој друг има на списокот? Не, за Црвенковски, значи, првото е моделот на приватизација, второто му беше, не знам ја, дури ми е срам да го спомнам, бидејќи тоа говори, Боже Златен, дека е у иста категорија со Црпко, по глупотја. Он може да изгледа... Не е ни чудно што... Магупски... Не е ни чудно што се другарчиња со овој нашиот пријател. Види, они се сите па се бираат по... Како се вика, по сличност, човече, како може? Со мене, ако седнат, ке им играм симултанка, око нема да ми трепне, ке ги легнам. Види, он изговори во канал 5 дека ќе направил редистрибуција на капитал и дека символите што означуваат суштина станале символи без суштина. Види, символ без суштина не е символ. Символот е суштина, а глупчово кој логика еден час немал одслушано, веројатно и као генерација не учела логика. Иначе, логика мене ми беше матурска тема, само две
ученички на Јоси Брос од цела Македонија земаа тема индуктивно и дедуктивно заклучување во процесот на научното сознание. 6 месеци сум ја спремала, литература никаква нема, у универзитетска библиотека, у ниједно време, знаеш кај беше универзитетска библиотека, у автокоманда, кај шо е сајам од сега. Сега кај шо е изгеј, Трговски. Чекаш, у 4 сат станував, немаше ни такси, ни ништо Скопје, тогаш. У 5 сат, таму да се отвори и читаш книги, ама ни една на македонски нема. Уште помалку на српски, све е на англиски. Тоа е све со математички формули. Логика е најтешка дисциплина да научиш. Ја земав дедукција, другарка ми индукција. Значи, едната е од општо кон посебно, другата е од посебно кон општо. Ја овој дел потешкиот го земав. Дедукцијата. Ама имав одлична професорка. Од доаѓаше од Ѓорги Димитров гимназија у Јоси Брос да предава, јер нема логичари у Македонија. Једини логичар што го знам од живите е професорот Цуцуловски. Не биде гости наредната ме виде на. Тој е феноменален чист човек со принципи и он најубаво разбира Асномскава платформа што е. Тој без него Асном не може да се почне. Он е задолжен, јас сум го задолжила јавно. Немаш право да се држиш по страна, него ќе организираш затоа што неаме без филозоф не може. Темелот на македонската држава, стабилните темели кои се разнишани со интервенции неуставни, мора да се стабилизираат бидејќи Македонија освен што е раскрсница е и трусно тло. Мора да си ја избере својата политика. Политика која е на екви дистанца затоа што е геополитичка и геостратешка раскрсница. Која мора да ствара пријателства, која мора... Внатрешната политика треба да биде одраз на незината геополитичка ситуација, геостратешка ситуација. Киро Глигоров затоа го мавна. Заради екви дистанцата која му ја бушеа внатрешните копилиња од СДСМ. Фрчко, Бранко, Јане Милјовски, такви копита. И на крај кога видоа дека нема да им падне на тој штос, му организираа атентат. Затоа и беше никогаш не разјасен. Разговарав еден... А Боро Трајковски го убија затоа што околу... не требаше више. Околу... Ги уценуваше дека не сака да му дадат втор мандат. Околу... И он рече ќе пропее и го утепа, го ликвидира. И тоа француски војници у Босна, у Мосар. Околу атентат... На Киро Глигоров зборев со еден авторитет од безбедностниот сектор у држава. Мислам дека е еден од најголемите авторитети, за кој што сум кажал неколку пати, не сака да го спомнам, сум и презимо емисија. Но е еден од најголемите авторитети, ако не е најголем авторитет. Вели, го прашував баш за Киро Глигоров, дали некогаш имало некакви докази или некакви индиции за тоа кој му го организираше атентатот. Вика, се знае кој му го нарача атентатот и се знае која е причината за атентатот. И конечни извршители никој не може да има, од проста причина што таа истрага е запрена во еден момент кога биле блиску, ама сите индикации кои што воделе до тој што е извршител на атентатот е дека се бугари. Тоест дека се... Ја ке ти кажам, да не се залажуваш. Ја бев в Лондон кога... Ама му се деси атентатот. Зборев со него... Избора се извршител. Чекай. 9:25 беше. Пукна нешто. Престана врската. Му се јавувам на Панде Колемишевски, вика атентат направија над Киро. Ја знаеш што направив? Отидов, као што ви реков, прво Скотланд Јард. Врските да си ги активирам. Бев
блиска со тогашниот министер за надворешни работи на Велика Британија, акредитирана бев, значи со пун меѓу надворешно политички новинар кој ги водеше институциите, све што се дешаваше во Велика Британија, ја бев задолжена. Плюс работев за Deutsche Welle. За пари, затоа што со една плата од Нова Македонија не можеш да живееш. Дознав там преку врски, бев блиска исто така со тогаш постоеше генерално собрание, западноевропско собрание на НАТО. Го водеше сер Расел Джонстон. И таму бев акредитиран и ја барав сега да видам кој можел ова да го направи. И он вика, иди по издавачки кути, во август ќе излезе во отпечат книга која се вика Балкански нож. Ја напиша тој и тој, демек Кобејаги писател, ама да знаеш, он не е писател, него беше од MI5 пуштен на во Југославија, действуваше од Босна како она како сега што ги викаат бели шлемови, демек миротворец. Ја зимам книгата кога излага. Купив 5 или 6 копии. Ја читам, не ми се верува. Излага у август. И таму се опишува атентатот врз македонскиот председател со сосема мала самододавка. На кој се врши на денот на неговиот роден ден. Додека се прославува во Гранд Хотел, со гости, со све, славењето на роденденот, и на излезот од хотелот, кога влага у кола, експлодира бомба. И ја почнав потрага по него. Кај издавачот, кај еден прашува и друго прашува, не е во Лондон, не е, не знаеме каде. Нормално идеш там у службите. Кажи, сум акредитиран, но викам, видете. Ова излезе, целата фотографија, описот, кој учествува, пет македонци, бугари, кој све учесници, само што имиња и презимиња се сменети, кажува целата подготовка на операцијата. И викам, како да го најдам? Е, конечно, висев пред вратите на издавачот, не кажуваат ништо, не знаеме, немаме. У меѓувреме, книгата ја снемува од книжари, фала Богу што ги купив примероците за да ги дам за у архива. Еден у нашата, у Нова Македонија тогашна, кај Киро Глигоров у кабинет. Се, значи, кај што треба да се чуваат. Човекот у Камбоджа отишол. Никогаш не бил писател, го раскажал проектот што го спремале како служба. И Балкански нож. Пратив у Нова Македонија, три дена се пренесуваа парчиња од целото тоа. И наеднаш таму. Се знае кој е порачувач. Порачувачот е од надвор, да се тргне Киро Глигоров, бидејќи неговата политика на еквидистанца се руши со планот за како треба да изгледа светскиот поредок, нели нивни. Ја елиминираш едната геополитичка, геостратишка точка. Не се, цијашите не се луди, знаат они што се спремаше. Нов светски поредок, не нивни, него мултиполарен. И они интервенираат на точките каде што треба
Джинджич го утепа кога реши да не се придружи, иако беше стипендист на Германија. Го утепа британски шпион, кој оперираше во Југославија. Порачката беа тие од партијата на, на Джинджич. Отидели на погребот на Джинджич за надворешни работи на Америка представникот. Па сите знаеме, камера ги сними кога на Ружица, на неговата удовица и рече, а тие 270 милиони долари да ги заборавите. Они го подкупувале и го убиле затоа што во последен момент рекол не ја продавам Србија. Го ликвидирале. И тоа камера ги има снимено, све се тоа снимки, бре. Све тоа архива. Лордот Монтон од Мис Фајф учествувал во операција. Не може без домашни слуги и овакви пантличари као нашиве. Нормално дека ќе вика, ја ќе го ставам во затвор. Ќе вика човекот од Камбоджа што вика Мирка дојде тука 2008 и беше шеф на British Business Group. Ето, од Босна... Пол се вика. Пол. Та, овој гледачо е тука. Видиш дека има живи кои читали и знаели и слушале. Да. Ова е све пишувано. Дали сваќаш? Не е кјутено. Него они мислат дека македонците се толку глупи да не можат да сватат што се случува. И овие пантличари, паразити и изметјари, шкопени, мислат дека вака ќе продужат и они ќе бидат тие што ќе пресудуваат. Не бе. Ке ви се суди, ке ве нема. И тоа е една што... Ја не знам, символи без суштина, редистрибуција на капитал ке правил Бранко Црвенковски, нормално. Ке си ги соберат парите и они редистрибуираат. А нас ке не свикува председател на европски... како се вика тоа? Европска полиција, Европол. Прашај се, распрашај се колку колеги, меѓу кои Никола Младенов, Бог да го прости, ја, Цуцул, Билјана Ванковска, Гордана Силјановска, сега овие имиња ги знам. Ние бевме обврзани да ќутиме кога не викна у лептокарија, у канцеларија, со цела екипа, председателот на Европол, да не сослушува за корупција, кој праи, кој се учесници, кои се корумпирани, ја единствена побарав записник да имам од разговорот. Пошто стално на такви разговори не знам со кого седам ја и за кои употреби има, викам, неам сведок овде, записник. Да се води, двете страни да го подпишеме, за да знам како да се бранам ако нешто... Ама вие не верувам на никого. И он... Ние сме дојдени да видиме кој све се занимава со криминал, корупција во Македонија, ваму, таму. И викам, на ова се сетјам. Ме чуди како сте ме избрале мене. Зошто? Зато што ја важам, викам, за радикал. Не сум омилена меѓу политичкиот круг на луѓе. Не знам што очекувате од мене. Вика, не сте вие радикал, ние сме радикални. Викам, добро, што ви интересира? Еве го список, вика, на најкорумпираниот дека. Викам да го видам. Прво, за приватизацијата беше. Како е извршена? Ова што ти го кажа. По прво битна акумулација, кому иде? Кој прв бод не знаме и има побрз конј, негова е парцелата. И го гледам списокот, знам дека тогаш многу се пишураше, пишувавме сите, кој извршија, кој стана газди на најголеми предпријати. И сите знаеме дека највише го пердашевме Штерионаков. Нели? Да. Па Свето Пивара, така. Ги имавме така наредено.
десетка со кромит, нели? Како ги викат. Го гледам овој список, прв, ај погоди. Кој е прв на списокот? Не знам, Валја Перогошов, некој од тие. Не. Трајче Давидковски. На Скопски пазар. И ја устава, ме пада, викам, овој Скопски пазар има. Тезги, изнајмува на пазар. Не. Неговата фирма е фирма со најголем, со најголема кешовина во Европа. Пари се шверцале у кеси за ѓубреве. Сваќаш ли ти? Овој задужен за транспорт, Трајче Давидковски, и добива постотак. А сега све друго. Сакаш Владо Поповски, министар такво звани. Сакаш Фрчковски. Сакаш Бранко Црвенковски. Сакаш Перо Гошев. Сакаш, кој сакаш да ти ги кажувам? Сите на список се наредени, Европол ги има у шаки. Не да ќе играат пипи ревка шо ќе им се каже, тоа ќе прават. Фатени на дело. Учествувале у шверц на оружје, шверц на цигари, со италијанска мафија, со албанска мафија. Све тоа исповрзано ко свински црева. И човеков ова ги има документи, а ја го прашувам. Кој знае, можда су му била многу смешна, но му речам. Можете ли да ми кажете колку милиарди долари се изнесени од Македонија овие години? Вика, по кој статистики сакате да ви кажам? Колку ќе значеше Македонија, колку ќе тежеше Македонија ако не биле овие дејства? И он вака ми покажува. Нема да го заборам, тоа ми е у глава. Вика, за 5 години, вака ми покажува, лет на авион од писта. За 5 години Македонија ќе беше исто што и Холандија. Викам, сега колку е тоа цената? Се, минимум 17 милиарди долари се изнесени. Ова ти зборам, значи, рачунај, 3-4 колку... години период. Не. Пред... уште не беше дојден на власт... Љупчо Георгиевски. Љупчо Георгиевски беше, него Груевски не беше. Ова кога се дешава. Значи 2002, 3, 4. Значи, на Украина Владо Бучковски авиони и авиони со оружје, со шверц, им праќал. Ние слушавме му абети, ама немавме докази. Кога дојде оваа екипа од Европол, можеш да замислиш колкава папка имаат они. И зашто никош ти никој да ве не беше уапсен? Па затоа што сите заедно се у исти. Како да ти кажам, они се ист табор сите бе. Затоа што дошло од Европол, ја разбирам. Ко да не веле дека ќе ги апсат. Или или им требали информации за да ги држат за уште повише. Не знаат, него они собираат доказен материјал. Секогаш не знаеш, утре нема да настрада некој голем таму шеф од таа страна, ќе настрадаат овие прво со кого си прво Зеленски ќе го ликвидираат, нема да го ликвидираат Саливен. Малку околу овој нивен модус операнди и начин на делување. Го гледаме Христо Пенов се враќа у политика, го рециклира. Значи, како се викаше овој од Демократски сојуз, Павле Трајанов, подолго е на власт од Сталин. И види, служи дечкото. Он е подолго. Бранко Црвенковски се нема појавено на телевизија. Го зборевме минатиот Палцо викаше дека има забрана, Павле, што му важи забрана. Павле Трајанов прошипат го зборевме, човекот е зачеток на организиран криминал држава. И ако го имаат него у ефектива, у тефтер ке се биде. Они не смеат да сменат ни Јота од она што им биле наредби. Верушевски, кој беше директно и сам се фалеше дека е под заштитен чадор на британските служби, он сега е свесен дека
Чадарот сега ќе го папа од Путин, ти вика, пушти ти кластери на наша почва, ќе јадеш јадрено оружје, не Искандер, како му се вика тоа? Кинжал има. Не, остај уште појако. Буребарут, од преза. Буревестник. Буревестник. Која ќе му опнат усред Лондон, нема да има зрнце песок, а не луѓе. Сега еве низ вода гледам Вашингтон како го охрабрува Зеленски. Не, и за гъз го фатяш. За убаво да му дойда малко. Да види, кокаинче си, го, му го опинјаат кога треба. Нек си работат луѓето. Работава е што, сакам да се и се забрзува све повеќе, ќе го папаат. Сега им ги спремаат тие ракети. Сакаат да видат како тоне островот Велика Британија. Тоа ќе го видат. Сакаат да видат Германија како ќе заврши како на почетокот на 19 век. Баварија едно, Саксонија друго. Не знам таму колку беа државички кнежества. Е, тоа ќе го видат. Франција ќе видиш како се распаѓа. Ој, памти ми ги зборовите, ќе гледаш секој ден се поише. Зошто е неодржливо. Неодржлив е светот кој е загаден со гангрена. Не може да обстане. Оружје немаат аналогно на она што го има Русија и на она што го има Кина. Ами најакото оружје е сепак информацијата. Светот разбуден. Не. Луѓето се свесни. Не. Знаеш? Златната милиарда е милиарда наспроти 6 милиарди. 6 милиарди, ама тие 6 милиарди... Милиарди треба да си стават прст на уста и да речат, чекај, не ме интересира кое копито е во моментот на власт у мојата земја, ме интересира како живот вода. Овој сака атомска војна да развие, кај шо ке снема све. Шо ке напреш извор? Знаеш шо ќе ја земеш ортена, ортомата, сплетена, ќе направиш бесилка и ќе ги носиш таму кај шо, кој ти е... Площадот за бесење и ќе си ги земеш, ќе си ги собереш сите што ти го зезнале животот и на тебе и на твое семејство. Што ќе биде сега во краток период на Косово? Гледаме дека се подпиша некој анекс на, односно не се подпиша, се договорија за договор на анексот на договорот од Брисел. Тоа кога да. Сакаш да ја тегнеш. Да. Жвака, да. Ама кога ја тегнеш? Паметно. Па и така треба, затоа што ова е најглуп момент да конечно нешто да направиш. На пауза ќе ставиш и ќе речеш: да, ние сме волни да разговараме кога ќе се создадат услови. Играш најаш на она. Да. Пимплаш. Се пимплаш. Тоа ќе си правиш. Битно да ќе тебе топкат. Да не ти ја земат. Фатјаш сокачиња. Само немај слеп сокак да забегаш. Фини цаки ќе правиш. Тука се гледа колку ти работи брзо мозокот да наоѓаш. Знаеш која играш шах, има и брз шах. Брзо потезен. А ако не си у концентрација, ако не знаеш 4 потези унапред да смислиш, туримо, затоа логиката ти помага. Овие наши шахисти имаат шаховско слепило фатер. Не, они не љути се човече, до таму. Од многу концентрација, од многу мислење. Они до таму. Не љути се човече играат они. Нема тука димензии ова. Фрла коцки и тој и тие ги лажира, за да може да број да те фати додека спиеш, две полиња да ти украде. Уште. Тоа е. Може ли едно провокативно прашање нема од Игор Родев? Да, вели, значи Русија е многу јака и сите ќе ги истепа, цела година се мачи Украина да ја освои. Е, не. Тоа се вика те муча. Мучам на дози. Не му се исплати на Путин кратко да трае ова. Него да го види патосан цел Запад. Има ли сега Западот резервно оружје да го праќа на ова? Нема француски генерал, кажа, немаме една недела. Отвори котели, или како ги викат, колдрани. Концентрира непријателски сили, неговите не ги ни пипа,
тие што му се резервата уопште не ја пипа, не ја внесува. Него имаш артилерија унутра све, ракетите спремни, а овие со сите резерви унутра, и човечки и оружани. И само ги маваш. Три пати на ден по една лажица пред јадење, пред спиење. И нови ракети носиш, нови оружја носиш, а овој се намалува. Да. И сега денеска Сабајле, ја гледам изјавата, Америка вика, ние не можеме долго више ова да го финансираме, бидејќи нема нивните... Па пајде им бедите да ги пушти F-16-ки, отиде до Украина, се врати назад и рече, нема да пуштиме F-16-ки. Не, не, ова последно со авиони ме осреќа. Да, да. Они пуштаат американциве пред Балтичко море. Не, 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 тоа, како се вика, авион што носи носач. Авионски. Добро. На Балтичко море, доле два брода американски крстосувачи и дечково од Москва. Медведев? Не, бе, тоа е што е команда армиска. Две подморници дубоко, оние јасен ли, како ги викаат? Јасен. О, нуклеарни подморници. Балтик, Норвешка, Латвија, Естонија и Литва решиле да прават воена вежба и коалиција на Балтичко море. И овие два јасени. Тоа длабоко под море. Со атомски глави не може да ги перцепира ни една система западна, не знаат кај се движат. Умеѓу време, со таква брзина, од таму се пребацуваат на арктичката страна на Аляска, у Америка. Не да се усра, можда е време... Не, не можат да ги следат. Можда е време Украина да почне да мисли не на офанзива, него на мировен процес. Денеска Сабајле, слушаш, не веруваш. Да одговора на Македонијцот да изпред 5-2 авионот. Да, а најголемиот тежок бомбардер не е. Туполјев 160 е најголемиот бомбардер. Стратешки бомбардер, тој и суперсоничен и носи највеќе оружје. А што се однесува на подморницата, точно е јасен. А авионот што го пуштија, 18-та се спремал. И е, како го викаат, она джетлие, не знам тие, миг, као шо беа генерациите мигови. На ракетен пол. Денеска види го на ракетен пол. Неколку маха ке лета суперсонично, него таков мотор има да иде, може да иде во космос. Као космички брод. И го гледав тоа клипот, не ми се верува како изгледа. Као, просто не знаеш дали е реален или не. Да, он веќе... Собрати грила, су 35. Не, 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 не. 35, друго име има, ќе го побараш. Денеска, црн е авионот. Човече, страв да те фати. И ти немаш аналог на тоа, два такви три која ќе ти ги сосне со оружието и ќе тргне у космос, ти шо ќе праиш, бе? Може ли малце на Македонија да не врат? Затоа што... Врати не, врати не. Јас сум ножина. Да се вратите. Затоа што, оно што го гледаме денеска, со обидот за внес на бугарите во уставот. И она што го гледаме... Еве го, су 47. Како... 47. Која терминологија ја користат? Односно, македонски бугари. Сега не имаме македонски бугари, македонски албанци, македонски грци,
македонски Срби, ама немаме македонски македонци. И тоа е устварило остварување на идејата на Ванчо Михајлов за Македонија, Швајцарија на Балканот. Значи, швајцарски народ не постои. Да, вако се ја да ти. Они се германци, италијани и французи кои шо... Може да си пишуваат шо сакат и да напишат дека сме македонски говеда или не знам шо. Они не се ништо. Бугарите се вулгари, тоа им е изворното име, се монголско племе едно од девете кои тргнаа у поход на запад. Четири од нив се со коси очи, значи монголско-кинеско потекло имаат, пет се, ете, турци, бугари, со, со друг изглед, друга раса. Тие пет племиња, меѓу кои едно и албанското, друго и романското, и бугарското, бугарите иначе во грчкиот речник се викаат пали вулгари, стари бугари. Вулгар е и грчко и латинско име. Вулгар значи прост копук. Разбираш? Племиња. Три од тие вулгарски племиња, едното завршило во на територијата денешна која е ги Бугарија. И таа е одземена, одцепена од тогашни простори. Панонија, не знам кој, Тракија, све. Македонија. Одцепени. Не, у Македонија вулгари немало. Не, не, го земале. Работава е со бугарите нивниот комплекс, као и полскава хиена што има комплекс према Русија, така и комплекс има. Значи, Бранко Геровски е нивно, така да речеме, нивни производ. Бранко Геровски со својата ментална свест е се, само не е македонец. А не е ни бугарин, али е нивни изметјар. Они во 8 век која дојдоа на Балканот доле, која се проширија, во 8 век има уредување на ханства. Ханови има. Аспарух. Аспарух и хан Крум. Крум. Се главните. Значи, 8 и 9 век збориме. Не знаја еден збор македонски. Ама со турците, со отоманите одлично се разбира. Се разбира, ама има различни теогони, односно религиски уредувања. Турците беа со тотеми. Нема олимпони. Да. Стратификација. Има божества од животни, од, мислам, туркменските племиња имаат еден модел на уредување или социјална... Затоа што животните заедно. Кај нив живот значеле. По тие степи... Што и да е Турција од 7 и 8 век почнала од појавата на исламизмот, значи од појавата на мухамеданството, они почнале да примаат вера и тоа од арапски високи духовници и филозофи кои имале мисии и оделе да описменуваат, како што Кирил и Методи одеа со мисија пред да се појави шизмата, да се раздели црквата христијанска, со послание од папата, одеа да го описменуваат населението, кое исто било многу божеско до тој период, да го примат христијанството. Кирил и Методи, бидејќи се од Македонија, и се учесници во стварањето на две азбуки, за да можеш да описмениш толкаво население, епа... Ели, добро, прашањето од дедачите, да, сите што беа пред емисија ги поставивме. Сеја си тераме слово, прируш. Две од азбуки да направиш, нема друг народ што направил две азбуки. Можеш да замислиш со која интелектуална позиција
учествувала Македонија во креирањето на Европа. Втори век преку Македонија е донесено христијанството во Европа. Значи, од тука се шири. Да не кажуваме, и у Библија ти е тоа запишано. Си тргнал у мисија на описменување и христијанизирање на вандалскиот запад. И неслучајно си омрзнат. Пошто и да не збориме да се враќаме назад на Александрово време, нормално дека те мразат. Ако си супериорен интелектуално у стварање на нова вредност, па секако, стварање на нова вредност, а не војување, а ти се враќа како омраза, омраза на инфериорни према тебе, они нормално дека им е проектот да те снема. И све ке прават, како и Русија што сака да раскмрчмат, да ја обезчовечат, за да може да се користат со незините богатства. Неслучајно 500 и кусур години Русија у последните 1000 години ги поминала у војни со тој запад. И ниге една војна не ја водела сама еден на еден во држава. Него цел список граш, еве ти. 537 години војувала Русија во последните од 1380 до Прва светска војна 537 години поминала у војни. И тоа војна со 9 држави, 21 војна со 5 држави, 25 војни со 3 држави, 37 војни со 2 држави, Втора светска војна со цела Европа, Прва светска војна со цела Европа, Наполеонските походи со цела Европа. Само ке го замолам речи. Па само кога ќе ги видиш тие факти, тебе ти е јасно. Не успеал никој да ја кутне. Сега со овој арсенал воен ке ја кутнеш. Небе ке ги спржи сите. Ке замолам да му одговориме на Александар Грозданов, благонадежен Чета, кој што коментира тука во на YouTube каналот, пушти го првото знаме. Ова е знамето на Кримските татари. Ова е знамето на Кримските татари. Добре. Пушти го второто знаме. Ова е знамето на Втората Бугарска империја. Добро, која е Втората Бугарска империја? Тие со кановите. Инаку гледачот од Бугарија вели дека немале никаква они врска со татарите и дека немале кан никогаш. Кога се го и Втората? Како у историја светска се запишани? Јас сум студирал историја и знам кои биле кановите. Ја не знам... Ама они очигледно не се знаат со обстоја. Не, они не знаат не само тоа. Него не знаат дека името Крум и Аспарух не е македонско. Па не е ни словенско. Па не е. Прво, да ти кажам, значи генетската наука, нели собира, нели гените ги истражува. Еве ги видовме у последнава година, четирите вида гени кои се најприсутни во Русија. Фалко група. Се знаат гените, четири врсти има и тие се. И фикс е. Во Македонија истата таа наука утврди дека 33 до 34% од постојното сегашно население на Македонија го содржи генот на античките македонци. Значи 33-34, можете да видите швајцарските руските генетичари ќе ви ги утврдат и ќе ви кажат. Швајцарски ги утврдат. И русите ги утврдија. И ти тврдат. Русите спрема за цела Русија, за сите племиња, народи, нивни, кај шо живеат. Од кој ген, кој ми е доминирачки ген, све знаат, затоа што знаат дека американците почнаа експерименти со гените на посебни народи за да... ако можат модификации да направат, да ги мутираат, разбираш? Тоа се биолошки воени средства.
собира во Русија, ги сопре Путин од 2017 година, од зема од средноазиските народи, од све руски, азијатски, далеки исток, 4000 примероци собираат за да видат и со кој вирус да ги заразат, како ќе реагираат. Тоа се специјални војни. Ние у Македонија сме исто така нападнати. Кога сме ке Македонија, дека сме нападнати, околу тоа... Ке се согласам. Каде ја гледаш Македонија за 5 години од сега, 15 години од сега и 30 години од сега? Ако го уништиме ова дјубре политичко, сега што се представува лажно као политички партии кои представуваат држава Македонија, а на која и го сменија и личниот опис, односно трансгендер операција направија на една држава и се покорија на оние што не ја признаваат, не го признаваат постоењето на Македонија и македонците како автентичен, жив народ со собствена историја. Бугарите, грците, албанците и со подршка на нацифашистичкото вандалско англосаксонско друштво во Брисел, ние нормално дека ќе исчезнеме. Како исчезната цивилизација ќе не памти во идните 1000 години човечанството, кое немало нагон за живот, немало волја за живот, за борба. Бидејќи тоа значи да му дозволиш простор да победи злото или сатаната, тоа ќе биде уште еден нов преседан. Македонија, ви кажа, многу лесно решение има. Без помош од надвор, без корумпирање на луѓе, без партии тако звани, подопашници и слуги и евнуси на гнил нацифашизам, ние треба као народ да си го очистиме собственото огниште. И на нашите поколенија да им оставиме чиста, незагадена средина на која може да се одвива живот, да се развива општество, да имаш средено поколение со јасна иднина. Нашата обврска додека сме живи и додека можеме, физички додека можеме, е тој долг да си го одолжиме према собствените деца, да не ни ги колнат душите. Зашто мене до овде ми е син ми да викат, вашата генерација ни го зафркна мојот живот. И јас живеам у хаос заради неспособността на вашата генерација. Умирам од срам. Се сеќаш ти на Вера Аджигогова, често ја споминјам, моја колешка од вечер. Една умна жена, архитект, која реши да се занимава со новинарство и знам дека само овкаше и викаше, Мирка, најголем страф ми е дека ќе умрам со отворени очи. Зашто бе, Веро? Ништо не си направила лошо. Токму затоа, зашто ништо не сум направила, вика, ќе умрам со отворени очи. И така си умре жената. Можеш ли да замислиш со кое бреме можам ја да легнам по у гроб? Кога родено дете ми вика, твојата генерација е крива. И јас се осеќам као дел од таа генерација. Джабе што сум лаела, што сум пишуела, као единка не сум можела да направам ништо. Сега ми признава тоа ништо, што тога што го направила, дало резултат. Ете, ме читал, ме слушал, ме гледал и знае дека тоа што сум го зборила не било за джабе. И не било лага. Сега се живи сведоци. Затоа малку ми е полесно. Она си умре, сиромашката, пред време. Ете тоа, на незините деца мора да им е сега тешко. Затоа што жената од душа го кажуваше. Чувствуваше вина дека ние како новинари, ние како луѓе, не сме се бореле доволно силно. Сме дозволиле
Копучана да не победи. Сме им оставале простор. Наместо да ги имаме додека можеме. Сега стварно физички ќе ги имаме. Нема да им суди надвор и нема да бегаат надвор. Нема више джунгли за бегање надвор. А има, Бога ми, платеници кои за добра пара фино ќе ги ораат джунглите и ќе ги ловат за наше задоволство. Сафари ќе им се организира. Ако може евреите, ќе можеме и ние. Шо мислиш? Нема веќе. Хашки суд, Кенгурски судо и Катици Трајковски мочли ќе ми прават судски процеси. Мицковски ќе го собирал, ќе го апсел овој. Здрави, прави, дечки, прави македонци гнијат у затвор заради смрдежи. Па ако татковциве нема да можат да им се осветат, нивните деца ќе им се осветат, бе. Шо, ќе го пуштам ја копилското црпнато племе подмладок на Црпко Заев да биде живо, а родителите на децата кои гнијат у затвор да не можат да живеат као луѓе. Не. Ке јадат земја, бе, сите ке јадат земја. Шо, грците ќе го чуваат Црпко Заев у вилата там. Прво на клоци ќе го дигнат. Ке му ги соберат парите и ќе го клоцнат. Грците не знаат ни за вера, ни за чест, ни за ништо. Најголеми апашишта. Све живо продаваат на три кои фатјат. Тоа се грците. Лајнари. Чуме денешната емисија, 103-та епизода, 3-та сезона, оваа беше вонредна со Мирка Велиновска. Од тука можеме да ветиме дека ќе направиме фолоуап на оваа емисија или ќе направиме најмалку уште една и уште толку што ќе треба да се направи додека не се освестиме. Долго уште да се освестиме, ние не сме оне свестен. Па добро. Нас ни треба само да се активираме. Следната емисија правиме детален план што треба и како треба да постапи македонскиот народ. Да кажам, ја го имам план. Има уште. Има емисии, да, има. Да. Сум се афино ќе ви објасни кој ќе гостува. Да ние ваа ќе комбинираме затоа. А може. Многу е добар. А може и заедно да ви викнем у студио. Не, сакам ја да уживам да го. А да, добро. Пошој гледаш добро костинка наша само. Спокоен. Фино, филозофски, ама ептен. Разбирливо ќе ви каже како се прави јасно, како се организува. Нема ништо то. Полесно од тоа нема. Само е важно здрав генетски македонски материјал делегатски да се, кој ќе си го избере местното население од одредено село или мало, или знае кој му е представител. Тоа се делегатите. Од сите делови на Македонија, изравен извор, нема посредници, купувачи, продавачи, не. Секој мало си знае кој е поштен домаќин, кој е чесен, кој има образ, кој нема. Си знаат. Ке си ги изберат, ке ги овластат, се прави нов устав, нема овој шо е три пати парчен и распарчуван. Краток и јасен, по принципу на првиот македонски устав, асномски, 6 месеци ќе важи тоа делегатско собрание кое ќе подготвува, кое ќе се донесе уставот, се распишуваат одма, се распушта собранието, се распишуваат избори. Во тие 6 месеци се формираат партии. Тие партии според новиот устав така ќе се регистрираат и тоа значи затворска доживотна казна ако се изигра пропис 1, 2, 3 уставен. Значи, тие партии со програми ќе се легитимираат пред тоа собрание и собранието се распушта со тоа што закажува избори регуларни. Тоа е асном.
И после тоа идеш у светла иднина мултиполарна. Прва држава на нашата народна револуција. Добро звучи. Нато ќе го избркаме од Македонија, ќе ја затвориме Америчка амбасада. Бидејќи Гарсија Маркес на времето има кажано: секоја држава во која постои Америчка амбасада, спремајте се за преврати и за војни. Тоа е писателот најголем на Латинска Америка. Вивала револуцион. Значи, сакаш ли дестабилизација на држава, војна, преврати, бујрум отвори Американска амбасада, гарант добиваш тоа. Питање е само на ден и ноќ. И да завршам со изјавата на Хелмут Кол. Америка не е држава. Америка е болест. Она е джин со мозок на ретардирано бебе. Германски канцелар, па за тоа му опна афера дека крадел пари, за тоа го тргна и човекот си умре. Али најубава дефиниција, како Черчил за Полска што ја даде, дека е хиена на Европа, стално се прави дека е жртва, а има комплексна виша вредност, а е лешинар. Морал нема, колективен менталитет болен, искомплексираност, мегаломанство со инфериорност. Тоа е. Све е кажано. Нема нешто што е непознато. Работала е дали некој го читал, го следел, го складирал како знаење или не. Поздравете си го вие Мицковски. Нека чека кога ќе народот ќе го уапси него. Поштовани гледачи, уште еднаш да ви се благодарам, уште едно джез финале на емисија на Тешки муавети. Точно 3 часа и 30 минути, огромна гледаност. Се гледаме утре, не, се гледаме у понеделник. Имаме емисија, во меѓувреме читате Инфомакс, добивајте ги информациите секојаш први, секојаш без цензура. Со Мирка нова емисија Тешки муавети. А веројатно овој план за да се оди по сите градови и села можеме да го реализираме ова лето. Само ти глеј, извести ги службиве сијашки. Еве сега ги извести. Да знам. Абе не се кажува тоа, абе. Зашто? Еве зашто со конска кола. Не со фанфари кидеме. Кога кажуваме веќе све. Сега кажуваме на мечки камен. Без цензура. Не. Мојте патишта за покој ќе одиме, што за сакаш засед да ќе ти постат. Тие пази. Ние ќе им кажеме, ние идеме по коридорот. Идеме по врвиците на Богомилски. Да, постапките на Богомилите. И се гледаме во понеделник.